Хеј, хеј, хей, Радио Шоу, сезона 4, епизода број 105. Здраво и добро дојавте во ушедно издани на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Айрис Креч и ова до мене е мојот човек Трајче и Активити. Здраво, Трајче. Здраво, Дарко. Здраво, Пандамониум Радио екипа. Се надавам дека да се добро. Отправо овој пат. One take. One take, Kings, ајде! We back on track. Нема, не, нема такви прекини Нема таква чудна енергија да го уште на почетокот од, епизода, добро е. Значи, мислам, чим, чим интрото го испукавме, добро е. 105-та епизода, а, официално е на средината од, но, от, пост, от новата сезона, сезона број 4 на Подномониум радио шоу. Много ми е мило дека сме тука, таман, добар пресек, значи, почеток на, го, го истеравме јануари, веќе сме во февруари, почнуваме тука и... Иако личи дека имаме уште 15 епизоди, тоа значи дека сме овде некаде до јули месец и е таман. Значи одличен, одличен спен онака. Еднаш неделно ќе има сигурно некоја пауза моменти некаде има пак празници кои што да заради фамилијарни причини и обврски ќе треба нешто да се скокне. И мислам дека таман онма ќе си легне онака да виде некаде јуни јули, јули што мислам дека таман ќе го направи како и секоја година што завршуваме во тој период и добро е. Баш сега Дарко буквално се замисли пред да пред да почнеме онака да снимаме како и на пола и на пола сезона. Да брат, нереално е некако четврта сезона како првото дека сме четврта сезона мене ми е многу нереално дека сме на пола четврта, а ја удривме стотката која ја ми тоа беше многу нереален момент за мене. Дефинитивно. И големо достигнување и од лична перспектива и од подновници професионална перспектива бидејќи кој би рекол дека можевме да стигнеме до 100, а сега сме више 105 уште 15 само до крај до крај на четврта сезона што е голема ствар брат голема ствар е да да доаѓаш тука секој секој вторник секоја среда онака да снимаш по два сати се оваа сезона и ги продолживме малце епизодите идеме малце полого него претходните и онака кога сфатиш и кога ги правев кој правев статистиката за постерот што го објавивме дизајниран од 5 денара шаро до него Не претпоставувам дека го видовте постерот кај нас yep. Ја, што направивме еден на првите 100 епизоди, многу сати изборење е тоа, многу саат и потрошени у снимање, без разлика дали тука или кебаба Марта. И многу биг тинге, биг тинге. И сакам да го да продолжиме да го правиме и се надам само дека ќе имаме добри теми за зборење, дека ќе ке... ке... можеме да вадиме максимум од тоа што се случува во светот и кај нас поглед на хип-хопот и музиката која сакам. Апсолутно. Ениоли, како и секоја година, мислам дека веќе и трета година поред, може би. А, овај периодот кога таман некако се погодаја у неделата да се гремис и одма да треба ние во вторник да снимаме епизода. И иако имаме, би рекол, не ни love -hate е ни love-hate relationship, туку so. е hate-hate relationship со The гремис, пак ке не може да не ги збориме или само да не ги скоментираме тие барем категории кои што нас не интересираат, бидејќи на крајот на денот, онака, секогаш ке има некој апсец, ке има а, е добар момент да се позедиш на некои стари изданија од од греми некои ствари кои што се имаат десено, бидејќи се имаат дешавано легендарни моменти. А, и едноставно и оваа година онака имаше пак беше повод за кај нас конкретно на Дискорд да се разморадат да многу работите и да, да се збори онака активно и за албумите кои што беа номинирани и многу ми е мило дека беше тоа така, бидејќи имаше причина зашто да се збори. Шаралот до, до целодинското комјунити. Вчера... оф партали. Да, Дефинитивно. викендов партали. Јас сек вчера се убаци в конверзацијата и онака, имав други работи за правење, Викам, чекај уше 5 минути, чекај уше 5 минути. И онака бев таму за да прочитам се прво. Отидов горе, да, многу, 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 погоре. И плюс и после пишував и пратив ме и сите и месечните статси стат, статистики. Неколку дена погасно што требаше, ама го направивме и тоа. Пред да почнеме со кремија на градите, многу добар фичер на Stats FM, претпоставувам дека од 2024 година дека кога го Мислам дека, дека е нов. На крајот на 2023 ги го немаше тој фичер. Јас сакав да прадам скриншот. Самото тоа кога направив скриншот, он он ме носи автоматски на страната што има како за шер. И сега то имам е опција за шер каде што ти праи посебни како картички за на стори. Зависи како како сакаш ти да ги направиш што што сакаш да прикажеш кај тебе на стори, дали сакаш да прикажеш топ топ артисти, топ песни, топ албуми или топ жанрови кои си ги стримал, има една картичка што е копија на Spotify Wrapped што е има една како кратко си же од сите три ствари, или и, тоа ги имаш во различни дизајни, со различен лејаут, и можеш да го подесуваш дали сега да добиеш за последните 4 недели, lifetime 6 месеци, 3 Дай, месеци, далеш, или да. може би, може би ме кастам, не сум сигурен за тоа, али као многу добар фичер на Stats FM, мислам дека сега не дека овој фичер толку толку мења дека пак тоа можеш да го прикажеш и преку скриншот, али дава друга перспектива и друг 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 момент на самата апликација и на самата платформа дека има тој social медија аспект кој да речеме на Spotify на јаката страна уште од уште од самите почетоци на Spotify. Така да ова мислам дека уште поише ќе ни ги направи ќе ни олесни да работата и ќе направи да, да ни биде поинтересно да ги шеруваме стварите не само кај нас од Discord, него и кај нас на ка мене на стори го шерна вчера. Видејќи ми е кефи добро е да се направи таков еден рикеп на месецот или на еден квартал. Се гледа да, е многу јасно и гласно што си слушал брат. Се гледа дека си имаш вратено реге. Се гледа дека имаш слушано 21 дека го имаш вратено доволно доста албумот онака. И добро е да се вратиш онака во тој месец да знаеш што имаш слушано бидејќи добар показател реално. Да, и мислам дека добро ќе биде и, и ќе биде многу корисно кога ги правиме и на крај essentials листите бидејќи ќе можеш многу полесно да видиш што ствари кој месец што си слушал, која зона си бил, што ти останал да, што доволно шо останал, е еден аларм еден аларм да стаеш на први секој месец и само извади си го плекот и извади си ја критичка да си ја на страна стаиш си у фолдер врати се на неа на крај на година за да знаеш што и како дека не знам како слушаш ти музика на пример мене така ми беше за составена и оваа essential листа беше малце хеви со музика излезена есента бидејќи таа беше најсвежа ама мислам дека тоа беше најдобра музиката али како у принцип ми беа најслушаните песни секој месец ми ја составија Essential Бидејќи ја и така чута, и, и, така слушам музика за да влезам во различни зони, во различни периоди од годината, на пример, Афро немам на брат од како бев на Брнобој. но, Али еве на пример сега добив желба да ја рефрешнам шаја прелистата исто така. Слушав Фреги овој месец, бев вкрушен беше бешуба во времето јако а, планина сонце, од ми одговара реге на сонце. Имаше неколку нови изданија кои се добри, за кој можам да зборам сега, можам да зборам некој следен пат, бидејќи сега да снимам еден мини микс со нови реги изданија. Кога се каже нови реги изданија, се мисли на последните година две. Нема таму толку добра музика, толку многу музика. Што... Пак е ниш, ниш гранка у музиката, онака, каза што модерно реге со руц, онака, Да, Треба време да се извади квалитетно за да можеш да собереш квалитетна музика што ќе е доволно препознатлива за луѓе. И нема толку артисти и самата музика не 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 живе и не функционира како хип хипхоп светот на пример тоа што ќе се извади сега месец дена да биде хит или нешто. Да, да. Песните се онака што се вика тие што ќе останат се timeless, а и пес... а и самите песни траат по 4-5 години, по 10 години бидејќи се постојано во ротација на на фестивали, на журки, онака нема, стварно та, таа музика не е поврзана со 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 одредено време, со одредена тематика што е актуелна за тој момент или никога, таму няма, е, не Таму нема не таму нема конзумеризам пред се брат. Да, може да се каже. Таму да. конзумеризмот е многу голема причина за зашто остануваат работите. Точно, се вреднуваат за тоа што се. Точно, не се иде on to the next one. И голема разлика спротивно на тоа е денска културата која можеби уште пред хип да. е онака култура која будка цело време што е ново, што е ново, што е сега актуелно, одредени трендови се пратат од поглед на облека, од поглед на звук, од поглед на начин на напување, али многу е добро дека и денсколот се враќа оваа година. Шарот до Марина. Марина е прва на тој брану Македонија, бар за луѓето кои ги знам. уште уше во 2023 го, го фати тој нов ри... ри... риасрдженс на денсколот звукот во тја мајка и стварно кога ќе ке... чуеш онак има посебен, посебен звук, посебен стил. Имаме зборено тука некои артисти како Skilly Bank на пример, кои се тие некои се таа некоја некој нова генерација на артисти кои го враќаат денскиот звук кој беше можеби 10 години ако не поише тотално дупка и у позадина. Што е нормално, сите звуци се се враќаат кога кога тогаш дали во исти или во различна форма, али реѓа во интересно дека како има мали разлики во звукот, ама пак тоа се традиционални некои подстилови на реѓа. И сега интересно е дека има артисти ко протоже, кој протоже кои се активни на сцена во 15 години на пример протоже некои мене ми милени артист на сите времења и има сега нивна младина која сега стапува на на, на, на сцена исто така песната која ме врати скрос на реги е погрешка ми стигна на рекорд пул на мејл на на мејл ми ме стигна брат рекорд пул како нов реги сингл на внукот на Боб Марли во заграда синот на uh, Рохан Марли и Лорин Хил дечкото се вика YG Marley, има песна Raise Jah in the Moonlight. Добро. Но... Не ја чув. Ја видов и видов дека имаш убиено од вртање онака, ама не. Чуја. Значи тоа е ремейк на една песна од Bob Marley. Со малце понов шмек онака и стварно звучи добро. И стварно онака првиот пат кога слушав беше малку чудна. Али неколку пати кога слушнав ми легна и многу и ми беше во ротација постојано, па така преку неа Отидов на протоже, видов дека он има еден нов сингл, видов некој од неговите артисти дека има некој нови проекти синглови после нова година две. И за чудувачки али уреге бегот сум у јануари и сакам тоа да го О, да овеко вечно со еден мини микс, се надам дека ќе го испунам да него за да не биде овој празен муабет само и на тебе и пред камера и се надам дека ќе успеам да снимам барем едно микс од некои 15 минути, 15 песни односно што, аман, 30 минути, да, 30-40 да, минути, да. онака колку за вкус да се е слик. За да го затворам тоа што го слушам периодов, да го ставам на едно место, да речам да, ово го слушав јануари 2024. Добро е тоа, добро е тоа. Да се навратам на Стаца ФМ, многу добра ствари, нека го гледам дека работат еп, ептен и кон вадење на нови ствари, ако сте поиша онака и заинтересирани од технички аспект, ви кажувам кога слушате музика, во кое време од денот, има многу ствари. Така да вреди онака за 3-4 долари за колку и да Тоа лайфтайм така? Лайфтайм е, као one time so payment е, као 2-3-4 долари е, мислам дека се плаќа еднаш. И као го имате за секојаш, ќе се го поврзате, сега можете да, ако користите Discord, без разлика дали сте кај нас на Discord или некаде членувате во друг Discord сервер, може да се го поврзате и Discord профилот заедно со, со FM профилот и да... Да, она, као веќе има за Apple Music интеграција исто така, мислам дека е добра ствар да си има онака чисто и од трет партија app да имаш као такви статистики кои што не можеш on hand и кога сакаш да ги добиеш од Spotify. Spotify за, за жал се уште не ги нуди кога сакаш. Можеш да видиш recently played, ама као овде ти е онака апла профил само за статистика, на тоа и мислам дека е многу добра работа. Дали ги имаш на полето на Spotify што можеш да го на кој можеш да пристапиш само од компјутер, е она top tracks this month. Добро, mm, да. Ги имаш примета, но дава yeah. прво 4 или 5 и после можеш да отвориш и други. И то парт из this month, only visible by you, шо ти вика. Да. да. Отвори тоа за распоред, не ми ги дава истите. Не no. ги дава истите. Ми, таму ми ги дава тие, што претпоставувам дека он сака да ги он бутне да погоре. Ето, и Ги... Етоа, и плус, плюс... дадат 21 севич погоре. Да. Од друга страна, па, ја морам да, морам да кажам нешто за Stats FM, ги брои. Stats FM исто така брои колку стримови имаш. Ама исто така брои колку минути биле тие стримови. Што значи дека ти ако една една песна била 9 минути и ти си ја пуштил 3 пати. Оно го брои ко 18, кој ко, ко, ко 3 по 9 уствари ме разбираш, кој 27 го брои. И... Ки ти го брои дека имаш многу поиша ран тајм уствари, а во... но не може да знае колку имаш ти слушано на таа песна. Ме разбираш? Не го брои тоа истеченото време, да ран тајм. Ти, например, сега ран овој, ако имаш слушано, сега, тоа ми се деси, ја е слушано два пати недела. И ран ми е на десето место пошто е 9 минути и 18 минути и имам слушано неа, така го предпоставува. А не го слушав Крис Браун кога збориме, разбираш кога не неа слушав целата песна, пошто нели има интерлуд, има брейкдаун, си, има пункур ствари уран ауе, а студио верзијата и таму е единствениот фолти дел кај Стац ФМ, со што предпоставувам дека ќе најдат начин како да го средат. Има сетинг да наместиш да ти број да ги става на прво место. Да, кој број... сагаш? Дали број на стримови, број, на стримови на или минути? Ама да. ако има две песни кои имаат изброј на стримови ти дава ти дава на прво место. Да, да. таа та, што е подолга до односно поише да. минути што претпоставува дека имаш стримано. Ама тоа се мали ствари кои што не се толку битни и одма можеш да ги приметиш. Така да верувам дека тој one time payment многу се исплати посебно ако сагате онака да гледате што како слушате и кого слушате. И на пример мене мене на пример ми е многу добро и за на плейлисти. Најчесто кога работам со занесувам на кура работа музика да е пуштена у позадина и ти прави многу добро што тоа што recently played не ти ги прави само од последните 24 саати, туку ти ги прави онака како имаш lifetime history на песни пуштани со пред колку саати, со колку време е пуштана и све. И може да се направиш многу лесно да се направиш плейлиста од тоа. Да се вратиш на самите песни? Да се вратиш на самите песни и најчесто кога ќе на пример, еве тоа мислите си вчера брат. Не знам зашо последна недела слушам многу UK ствари, ама тоа класик UK ствари, онака почнав од Gigs the Essence. И завегав у него завегав у него и тежок бег онака. Значи многу многу длабоко и ми се свиѓаш. И после тоа ко викам чега мац, чега не ги знам сите песни, ама многу од стварите ми се свија. И онака стац FM, ти идеш, так идеш клип и ти си ги наоѓаш сите песни брат. Многу добра ствар брат. Посебно така кога ќе се загубиш некаде, ако си дозволиш да се загубиш, можеш многу лесно да се да, да направиш и да видиш што имаш случано, кога имаш случано и да си го ставиш во плейлиста многу лесно. Така да good thing е, мислам дека е добро и е добро дека и кај нас луѓе го утилизираат тоа и дека им е битно онака и да гледаат и што слушаат и како слушаат, која конзумираат музика. Као имам правено муавец со Никола, кога ги има ги, ги има пратено тие саати, така што му се и вика као, точно вика знам вика зошто вика тоа што најмалку слушам музика вика, пошто на кај 6 поручек сум дома и пуштам винил вика. И тоаш не слушам на Spotify, туку тогаш пуш, пуш, пуштам плоча си давам еднаш од да си пуштам една плоча што имам и да ја слушам цел, од топ ту бор. И за у тој вика саат вика секад вика немам вика музика вика никаде вика не ми чи, Ама вика пак слушам музика дека е на винил. И вика точно знаеш вика добри се вика тие вика онака како стац да ги имаш вика онака ти ти, ти ти го гледаш и циклусот ка, ја знам дека после полноќ например, пример не вишо слушам музика пошто па тоа завршувам со работа и тој саат време сега да слушам музика, бе, тој саат ми е пик онака, од 12 до 1 ми е тој 6 минути, знае да трае повеќе, знае да трае помалку. Или од саба или пред да почнам на работа. Никако за работа, пошто не можам да не можам да ги правам двете работи паралелно. Ама добро е да се види тоа онака и да видиш и дискрепанца и сето, и ако ти интересира да тоа, за без пари ги добиваш, брат. Да Правиме му за 200 денари, 200 и нешто денари, макс. Lifetime. Lifetime. Така да вреди. Та FM Ако не е Spotify више, факт Spotify, ама ет, си го најдовме чарето на еден начин, реално. Не брат, и се надам дека има уште повеќе вакви социјални интеграции и ќе може уште повеќе да се утилизира тоа да да онака да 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 ни го направат нас искуството подобро, нас да не ги изжвакаат тие работи, не ги направат како што ние сакаме да ги да ги примиме како факт. Како фанови, а чим влегува во тоа насока, Шарлот Донив одличен потек и сакам да одржиме оваа традиција која почна спонтано на кај на Discord и мислам дека е многу добра традиција да се да се прави секој први да се прави рикеп на претходниот месец за да знае секој кој што слушал и кој ќе видиш луѓето што слушаат ќе сфатиш што колку разновидна музика се слуша кај нас на Discord и колку не можеш да ставиш се под тој еден чадор или таа една капа на модерен хип-хоп кој е сега актуелен на рап кавиер или на билборд или на тикток или било кај. А да, тоа е најмалце мислам, мислам. Да, тоа најмалце репрезентира во тоа што се туша барам кај нас. И мислам и да и заради тоа и на пример и ги го правиме и тоа со гласањето и годинаво уклучивме тоа за секој да може посебно да си ги дае своите албуми онака. Заради тоа го дававме бидејќи не може да генерализираме 60 100 луѓе што слушаат. А, секој им, им дава шанса секој да си да си своја листа и да си најдобри албуми и мислам дека и тоа е исто така многу битно бидејќи надвор таа генерализација да се дае тој шајн на луѓе што све различно слушаат бидејќи не, не, не може албуми да им се најдат на, на таа глобалната генералната листа која што е за нашиот дискорд така да good thing мислам дека треба да се да се имплементира тоа и би било добро може и да се направи ке зборам со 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 бист да го направиме тоа како нешто како ping ботот да направи wake up is the first of the month да да почне да урла од од playboy карти да Луѓе да ставаат да да, ставаат вакво. Past four weeks Оба, што да се слушал. Може, да шо, може, ова, може, може, може дефинитивно. А меѓу другото, како што рековме, ќе збориме за греми номинациите и за греми наградите, усвари веќе не се номинации туку награди за добиени. не знам која е поред, не мене интересира, ама секоја година ги збориме бидејќи се добар conversation starter и иако не знам, може пред три епизоди ги гледавме, она ги зборевме номинациите или пред четири. Искрено беа с... што беа. Извини, сакав да се вратам да чуем кои беа нашите пикови, ама мислам да го прилика со се секиам у кој нас кој збора ја да муабетите и мислам да ги може да споредиме со тоа што ние сметавме дека треба да освои или да победи со тоа што стварно се случи вчера, односно за вчера вечерта. Ја и од кај сакаш да почнеме? Брат, хип-хоп се разбира, баш тие што се најблиски до нас, наградите кои може предизвика и не најсилни реакции, посебно ке публиката која е на интернет, на Reddit, на Discord, на <laughs> Twitter, на Instagram се разбира, сигурно и на TikTok уште повише. И сакам да збориме за тоа. Добро, од, од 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 кај идеме? Значи од Best Rap Album. Да почнеме од таму. Ајде. А ова, ова мислам дека е главната причина зашо уствари и општо збориме за годинава за Grammy наградиве воопшто бидејќи уште кога спомнавме за номинациите онака ја реков дека како ка, у... са можеби не убави зборови ама in my world како ако ако се деси тоа Killer Mike да победи бидејќи веќе сме бевме многу блиску два пати еднаш со Kings Disease еднаш со Alfredo а Kings Disease победи не еден Kings Disease победи еден Kings Disease Можа победи првиот првото гремина на нас може, на првото. може првото да и значи уште од уште од самиот момент као според мене од сите ти албуми бидејќи реално да преме муавет од номинираните албуми кои што беа за бест рап албум нема лош албум не се не се лош албум не се лоши албуми брат не се лоши албуми и дури и од, некои од, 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 од овие у смисла значи збориме за Heroes and Villains и Her Loss меѓу другото се го издржаа и тестот на времето бидејќи од моментот кога искочија ја има играта и на хедлок зборам numbers, зборам influence, зборам колку се слушаше на секаде и дека единственото нешто што се пушташе и вадеше реакција по клубови беше токму од тие два албуми. Знаеки од твои журки, од журки кои што сум бил на друго место, кои што сум биле на други места исто така, било и на Хедлак. Така да годинава од тие два албуми мислам дека има он локонака, Овде исто така е Тревис Скот, Ютопија, албум за кој што се уште ја и Дарко одбиваме да збориме овде <laughs> на подкастот, ја го имаме само спомната. Извинете, не? Али, а... добар албум, брат. Мислам дека на многу, на многу луѓе сега веќе и многу поише и поише им се свија. Баш се направи муавет дека онака луѓе сега веќе поише го, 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 го не се навраќаат назад. Травискот, иако не го сагам тоа што го прави моментално со неговата турнија, и колку е целата изопличена и е најголема на цел свет моментално и у МСГ арената по 20 пати фин се настапуваше и скокаше онака цела цел арена пак дава на големината на самиот албум и публиката која што го слуша ја веќе комотно можам да кажам фанови на Трави се и фанови на Playboy карти истите вид на фанови се луѓе кои што не се дел од културата ама тоа е дека Трави Скот е поголем од све брат и тоа го тврдо го стоам тоа го тоа се деси со Astro World тоа се деси со Макдоналдс дилот, тоа се деси со Фортнайт дилот. И мислам дека и може би заради тоа и веќе ја одбивам да... Као, добар албум е, да, има неколку добри ствари. Мене ми се свија одредени ствари на албумот. I know, например, знам дека ја вртеше у клуб и мене многу ми се свиѓа, добра, ми, добра песна ми. Уште не знам како се осекам и дали ми се има сменето мислењето тоа што ми беше начално као првото за целиот албум, како проект. Ама, например, сваќам дека на луѓе им има гроу онака и дека го поштуваат за тоа што е. И а, uh, Kings Disease три е тука, а, uh, нас со својот феноменален ран, а uh, кој што го имаше сиве овие години, кај што извади у три години 5 албуми, којот кој подобар а, uh, и онака солидни албуми. 6 албуми, брат. Шест, така? Да, Magic, да, да. One, Magic 3 мислам да ги излеза. Magic 3 искочи, да. Епаш... 3 излегува за многу краток период. Многу краток период. Е па тоа е брат. А, шест албуми во три години повеќе греми номинации и со сема заслужено мислам дека. Мене искрено Kings of Zeus е овде најслаб албум брат. Kings of Zeus е најслабиот ја би рекол од сите три. Мислам дека кога ќе кажам од сите три мислам на сите Kings of бидејќи кецот и двојка да поише ги памтам бидејќи има појаки синглови, поударни моменти. Тројката е можеби најнас албум од сите три, ама од друга страна е па и најслабиот. Мени ми најслабо си шест, брат. Тоа сам да ти кажам. Најзаборавлив. А не е дека не има лоши моменти. Има добри моменти. Има песни кои што ми се свиѓаат многу. Ама сваќам зашто не смееше да добие од овде. Као дури и онака да го сага да го испоштуваат не смееше за King's за Зистри да му се даеме, разбираш. И нормално победникот од Сиве овие е Майкл на Килер Майк, што беше тоа нака апсет мислам дека за сите а ја ја го ја, ја, ја уште на самиот почеток кажав дека како мене искрено од овде тој албум највише ми се свиѓа бидејќи а од друга страна ќе бидам искрен дека го имам слушано не поише од 3-4 пати бидејќи пак таков госпел атланта албум го има тој choir момент онака килер майк збори више како 30-20 години и кусуру рап играта, збори као великан, ко ветеран. Си збори тоа што си збори, збори за Атланта, многу збори за внатре во Атланта, за културолошки, онака е битен за Атланта. А, збори за црква, збори за тие инчвеки си сон кои што ги има со својата фамилија. А, и е многу длабо калу. И беше интересно дека има чудна продукција, дека има, има чудни моменти. Си реков, оке, мене ќе ми биде мило ако овој албум да победи ако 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 се дае шајн а бидејќи Killer Mike има еден тагов што е малце по критикли со сол албум мислам дека да се вика RAP Music а тој уште од Ранда Джу уште од пред Ранда Джу и после тој Ран со Ранда Джу што го има онака што, ова, што, ова, што ова, 4 четири албуми до пред ку последниот беше од 2020 ако не се лажам дури го зборевме тој а тој беше последниот онака албум каде што Killer Mike и луѓето што го знаат Killer Mike го знаат заради Рандо the кој никој не го знае како од дел од Dungeon Family не, не ги знаат сите да тие негови врски со Future и многу луѓе беа изненадени зошто е Future на албумов Future исто така доби Grammy награда за благодарение на на неговата контрибуција на, на песната Science and Engineers со Killer Mike и У мојот очи е заслужено, брат. Јак момент, јак як победа за хип-хоп музика, мислам дека кој а од било кој овие албуми ќе беше win за хип-хоп, ама дека е тој малце по тој малце по лево од сите. Уште толку мене ме прави по по мило да ми е дека дека има победе. Но Исто така не знам кој Алфредо која беше коа доби номинација. Знаев дека нема да победи, ама ми беше мило дека е као признат за тоа што е, ме, разбираш. Без разлика дека од стари бели луѓе белци, ама на крајот на денот награди се награди. Нема да ги вреднувам, ама моментот е дека Killer Mike со овој албум ги победи сите, а и ги победи и во сите други две категории, значи беше номиниран во три категории и победи заради тоа велам онака е апсет, кога што Across the Board уште тоа што беше номиниран зеда. Значи зеда за Best Melodic, за за Best Hip Hop Performance ако не се лажам, или Best Rap Performance, uh, Scientists and Engineers и уште да, за и уште Best rap Song и Best rap, best rap Performance, song, best rap performance ZD, ги зеде ги зеде тие две а, uh, помеѓу добри песни, помеѓу големи песни и онака мило ми е дека таа песна доби признание како луѓе. Многу луѓе видов дека кога, кога, кога се која се споделија вестите, uh, многу луѓе скоментираа дека како која е песнава не ни знам и разбирам зошто. Песнава не беше ни сингл, не беше ни ништо. А, uh, песнава е со Erin Allen Kane, Andre и и Future, и песна овде на пример сингл на албумот беше Ран кое што е со Young Tak што е исто така многу јака песна Young Tak е добар спотот е многу добар Killer Mike е добар рефренот е мега тоа тоа што има ремикс од Damian Marley да и тој ремикс е исто така многу добар да, тој, тој, тој е, ремиксот тоа... многу ми се свиѓа Освежувачки е многу добар исто е се са, тоа не е регија, ама... Ама, ама, ама ама, го има тој реге она тритмент Би, битот е таков, сменете многу, и е таков аплифтинг, и албумов е добар, и мислам дека го заслужува тоа што, ете, што се ги доби цвекињата, а, помеѓу, сеја, искрено, неа ни загледав многу категорија каде, каде по, меѓу кои песни све победува Killer Mike со со scientists and engineers, ама мене ми е многу мило дека тоа се дека тоа се деси на таков начин, дека и не знам што ги има на терано, а, што ги има на терено ова да, да го направат и како може да бидејќи овде е Rich Flex, овде е Players, овие други две не ги изборам. Love Letter со Black Tot, онака нема ни вики за неа, како тоа беше онака како буквално a Love Letter, долга песна таков spoken word која што може би ќе се најде у да spoken word категорија боља неголи овде. Го сакам Black Tot, али This Ain't Net а, uh, и The Hillbillies Baby Kim и Kendrick Lamar која што ја имаме зборено поише пати се забори многу брзо од која искочи и ќе бев нервозен ако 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 ако, ако земеш уопште нешто Мене ми личи дека овде може да земат Baby Kim и Kendrick Lamar бидејќи Греми знаат да бидат на курот на некој ваков артист или некој да. ваков стил што е како алтернативен хип-хоп или нешто врска нема оваа категорија дури не е толку лоша Следната колку е лоша, брат. best rap song, и мислам дека овој го зборевме кога бевме тука. Да. Attention, Doja Cat, Barbie World от Ice Spice, Just for the Rock. брат. Od Lil Uzi и Rich Flex од Drake и 21 Savage. Као врска нема, брат. Со тоа што мислам дека за best rap performance, ете, заслужува. Сам ти се инженер, ок. Најинтересна песна, можеби најмногу skill у потребен да звучи на што треба, ама мислам дека е сосема незаслужено за best rap song. Не може да е best rap song како нема да кажам 80% ама голем дел од луѓето што слушаат хип-хоп или рап музика или се дел оваа култура без разлика каде или како немаат појма која е песнава. Да. Мислам дека е премногу. Не викам дека е лоша песна, ама Не, не, не. Ја би ја ја перформанс ми оке. Дека таму се вреднува најверојатно перформансот, најверојатно скилот како да. е изведен и како да, е направена песната. Така. Овде Future има многу добар дел, Under 3000 има многу дел, продукцијата е многу интересна, има breakdowns, комплексна песна е преце. Fair. Без трап сонг, као е многу лоша, ама и ова песна поведи. Сигурно е подобро да поведи некој Барби Уорлд, ама често по на рок не е ни рап. Постојам дека Рич Флекс е еден свенат конкуренција. Да, Рич Флекс е еден свенат да друга хип-хоп песна таму. Не знам. И тоа е жално, брат. Целата категорија беше in shambles, да. реално. Да, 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 да. да. Мо, мораше, мораше да има боле, боље од ова, брат. Ке кажев, Джанис Пи Кери, ама таа е 2022, те, те на ток фор 2022 така да не може да влезе таму ама имаше подобри рап песни од од Лани неголи од овие пет ја О... искрено ако веќе за best rap song ја би идол со Run што беше lead сингл на албумот неголи Scientists and Engineers ако требаше да земам песна од Killer Mike албумот би ја земал Run Бидејќи има поента, се сврзуваме многу со YSL, со Young, так, со моментот, И као мене ми беше поудар на него ли Scientists and, engineer. scientist and Engineers. Scientists and Engineers се карактеристична песна, убава песна, мене ми е многу убава. Ама да сваѓам што сакаш да кажеш. И разбирам и зашто многу луѓе немаат и чуено брат. Немаат стигнато до Мене ми се опуштено многу пати на Spotify, мене ми смета, значи однако кога што влагам Drake Travis на самата песна, ја гасам одма. Мене не ми се свија брат. <laughs> Instant turn off. Не ми се смија брат. Да сваѓам. Да сваѓам, разбирам зошто. Албумот му дава шанса, него преслушав, нема ни не да го преслушам, мислам дека мислам дека не не е мајкапов ти и не ни сакам да да влагам толку тој свет а да джул сум ги пробал кога ги имаа тој голем хајп околу мислам дека беше двојката со многу добри фестивалски настапи и голем хајп околу ни фото фестивалска и бела и секаква публика измешана да речеме фестивалска публика ола раунд во Европа и во Америка и тогаш не ми фати ја ул, и знам дека не сум фан на тоа и нема да влагам али не се лутам дека Killer Mike зема три гремис кога прво не ми се битни греми на гредека, а второ шарот за него му се битни а се виде дека му се битне дека дури го смени името на албумот на Spotify во заграда на наслов го напиша Album of the Year, Rap Album of the Year. <laughs> Rap Album of the Year и го имаше споделено, го имаше споделено тој тој лајн на на Kendrick Lamar од Hood Politics од Tupin по Butterfly, mm -hmm. а кој што кој Kendrick вика како се не го знам точно од лајн ама како If if you all cared about lyrics, Killer Mike would be platinum си го носи на си, си, си го си го носи на глава онака, си има си имаше стајано круната на вако за момент за моменти, моменти подоцна некој кога ќе исскочи од од греми на градите да биде ин хендкап си да го носат не знам што беше тоа некој мис некој чардж појма немам ваља ваља да сакале шоу да направат од седо тоа ама во бекстејдж имало некоја дршавка нешто така така прочита така нешто било како и да е кој знае што се има на немам појма Али тоа, Пак на крајот на денот искача рапелски хендкаф, ме разбираш што ти три греми извака гушнати, искачам со искачам у, у, лис, у, лисици, носете ме брат, плаќам кауција на Uncle сем па што сака нека биде без никаков проблем. А, али мило ми, мило, ми, мило ми за Killer Mike онака дека после толку време си има, си има најден начин, си го има најден на својата, и мило ми е дека ето, Ако ништо друго може би луѓе ќе идат down that rabbit hole и ќе истражат кој е Killer Mike, ќе ке има таму музика која што дури и Ранда Джулс има интересни ствари. Последниот албум беше многу добар, брат. Сакани се од многу луѓе, имаат многу конекции. Мислам дека како тучени се на последниот Ранда Джулс албум, брат. Така да има има ствари, има ствари кои што се поприфатливи. Четворката е на пример многу полесен за слушање него што е кецот и двојката. таму е на пример Улала што е со со Грег Найс и со со DJ DJ Premier. со Розевиот кавер. Со така? розевиот кавер. Да, да. Тоа е најприфатлив и општо за луѓе, мислам дека и има и со збори за полис бруталити се се во Ранда се збора се збори за тие ствари кои што се се омни презенти кои што се дешаваат у, у Америка. И тоа од било усвари Ранда Джулс онака најчудната комбинација помеѓу Атланта и Нью Йорк, каде што чуден белец LP. LP ако не го знаете исто така не би не би го нарекол легендарен ама онака многу карактеристичен, многу чуден продуцент, уште од многу рани времења, кој што однака си го наоѓа нишот со таква чудна продукција, альтернативна, индустријска, го наоѓа тој звук и Килер Mike кој што е од Атланта, кој што не знам по која асоциација се наоѓаат, не знам причата за Ранда Джулс како настанува искрено, али тоа легендарното лого, однака, како има такви моменти и мислам дека Ако ако си го дозволиш тоа и е на пример чуеш Scientists and Engineers и ако си викаш ајде да видам што све може овој па да идеш down that rabbit hole, па да чуеш, ки, мислам дека ќе најдеш некои ствари што ти фигаат од Killer Mike. И добро е, заради тоа е добро за културата ки се дае шајн на такви ствари, па ете некој љубопитен може и да заглави down that road и да да си истражи некој нов правец за кој што не бил не бил ни свесен. А, така да мило ми е дека ова се деси. А, ама пак од, од, од друга страна па многу луѓе и дека на пример Трэвис Скот е рапт once more, бидејќи пак не зеде Album of the Year. многу измешени чувства имам за ова. Некако ми е, знаеш како, као прво ми е Да, жал ми е за Тревис Скот, окей, не дека ми е кузен неколку жал, ама окей? А Ако ме заболел, реално. Да, да, да. Не бе, добро, добро. Да речеме дека во кариерата заслужува да има греми. Ако... Реално да. Ако му значи на артистите од Америка, да. на артистите им значи да земат греми. На Тоа е, ко, але највресно што нема прстен. Разбираш, као си да го сагаат, one of the goats, го нема тоа што го... треба да го направи да го. Точно, окей, okay, фер. Ама, Од друга страна смешно е. зборуваме за за греми награди, зборуваме за големата дискрепанца помеѓу вистинската публика и луѓето кои се учествува во бирањето на, на греми наградите. Ама од друга страна има и голема на голема разлика има од фановите на Тревис Скот кои ги спореди со фановите на Плевој карти, Кој мислам дека не се истите фанови, ама и се не си фанови. тип на фанови. Сличен тип на фанови се дека не учесуваат активно и не се дел од културата. Голем број дел од нив не велам сите, Затоа, што не ги Разликата, генариза. разликата знаеш која е? Фановите на Travis Scott се многу по casual listeners ба. И тој да. историја... и тој стори целата на тука како худа fuck is killer Mike. И имаш едно меме со еден белец дечко со една физура кој што носат младиве. Извинете ако некој се навреди, како Who the fuck is Killer Mike, ме да. Тревис требаше да земе. Буквално е тоа така. Особно за Македонија. Факт. Буквално тоа е онака. Да, да. Она перс, перс, персоната кој треба се претставиш што слуша Тревис Скот тука, да. 2024 е тоа. Не збориме за 2015. Да. Збориме да. за денес и онака кој кој се колне у, у, у Тревиското онака, и кој бушавка косичка, широки пандомани. Неа да ме гумнавам многу веќе добро време. Не, не, е, тоа е. Тоа се времењата, оке. Да, да. okay. И ние носевме скини джинси и и карирани кошулчиња од 2013 и 14 дека и се проги да се носеше. факе тоа е, we ball брат. Како и да е, Air Force One City имаме, разбираш? И тоа битер што не може секоја недела се купуваме нови. Кост, а така, we get it, да. ме разбираш која? не е дека не сме биле дело тоа. Разбираме како е и го разбираме тоа тој движење и тој бран. Ама муабетот е дека да, управо си. А... Ама я не знам дека там... ние сме, ја извини, ја мислам дека ние сме некаде измеѓу фановите на Playboy карти Скот, и Travis и Grammy наградите. Може би почнеш влечеме некои првите. Бара ја, може би ти почнеш влечеш некои вторите, али а чекај на кај е тоа на не не јас не... влечам може би повеќе некои фановите на Playboy карти на Travis Scott, ти може би влечеш повеќе некои некои вкусот на тие што ги бираат Grammy наградите, а мислам дека сме некаде измеѓу брат. Мислам дека сме некаде измеѓу, ти го кажам ова бидејќи Зашо ме спореди со old white people, брат? Епа, брат, дали оваа песна и, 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 и трите гремис на Killer Mike не го потврдуваат тоа, не го кажуваат тоа? Не знам која е агендата позади, искрено ќе ти кажам. Не е да агенда, сум... брат, не е агенда. Знам... Не... Луѓето, на луѓето им се свија тој звук, дека ето, со госпелс, вака така, има порака во музиката едно, друго, другако. Мене, кога ги освои овие награди, воопшто не беше чудно дека ги освои. Знаеки какви луѓе ги бираат и што вреднуваат, бидејќи Ова не е The People's Champ. Може би е да. и артист чемп, може би артистите го вреднуваат многу, продуцентите го вреднуваат многу, а знаат неговата вредност на сцената. Да, оке. Okay. Ама обичаја човек не слуша Killer Mike. Во Македонија никој не слуша. Во Македонија многу малце се се слуша. Америка исто така се слуша. Да, да врат може да погледнем и колку има. Не, ама знаеш, не, не, ама знаеш, ама и Spotify бројки може да имаат многу сега може да се кренат и се разбира, ама може да имаат многу хип нардови кои слушаат музика Но. дома, ама аутсайд никој не слуша Killer Mike. Да, реално не е ни таква музика. И затоа ти да кажам дека има голема голема разлика и голема она голем простор, голем геп помеѓу тоа што го вреднуваат време Наградата и тоа што екшели се слушаат. За тоа ми е тука ми е малце како э, фрустрацијата на Тревис Скот да го каже тоа на самиот настави и после да постира сторија, што не дека не го прават други рапери како Дрейк или некои други што има што понашано на стори лошо у, у поглед на тоа што биле слабнати за греми награда. Као брат, ако мене ме слушаат 10 милиони месечно, као треби скочува слушаат и се цела турнеа ми е распродајана и фин може да ја вратам 20 пати на пулап, у Мерисон Сквер Гарден. Не ми треба да. афирмација и конфирмација Не ми треба тој да екалейт, гад... да, дефинитивно. Дека јас сум некој, јас сум поголем од гремите. Тоа го зборевме и за Дрейк. Значи, и Дрейк го има истиот момент, и Дрейк исто така да га... има подпаднато по тоа и што збори нака за за греми наградите и како не бил вредно. Брат, не ти треба тоа. Ги имаш сите други работи, тие што ги добиваат греми наградите ги го посакуваат. Точно. Тоа е тоа за Треви Скот сега многу. Да. Тоа што и ова е до некаде, знаеш, последица на тоа што Треви ти да утаа на се кај што да со музиката, со својот бренд, со се тоа што се случи со Astro World и... Ултракомерцијално. Не, ама, ама и се пок... Тоа што кажа ти се гледа која е слуша неговата музика не слушаат кежуал рандом хип-хоп фанови, а слушаат кежуал фанови на музика и да. кежуал луѓе онака што слушаат, може би Тревискот, може би Техно, може би Хаус, може би поп у својата држава. Да, бе, најак се се од хип-хоп музиката да пуштиш Тревискот или Дрейк, брат. Реална, а што е многу чудно, му, а што е многу чудно дека звукот на последниот албум не е таков. Не, не, и заради тоа ти викам дека И заради тоа пак велам дека го има до тој степен направено каде што луѓе се сеќаваат доволно на Astro World, за да се вратат и да го слушаат и утопија. Као ме разбираш, као он го направи тој целиот момент, као го направи тој фендом околу неговата музика и околу неговата естетика. И затоа и влечам паралели помеѓу тоа и Playboy Carti, брат. Различни артисти се, од различен, од различен калибар се. Ама се гледа дека и они се двајца да исто така близки со работници, пак тука и Кање се вразвиди као целата таа мистичност, тоа целиот тој момент што се правеше. Тревис ти исто така истиот тој трен го возеше на истиот воз беше качен брат. Само што не беше толку со Social медија вакуама, исто и он таа мистика ја правеше како со утопија како ready for utopia како ќе летаме ха ха хи хи хи, хи да ме ваму онаму како истото го праеше што го што го прави playboy карти се и и кање ова што ги е своите фанови ме разбер вчера тоа го пиша во дискорд како више албумиве треба да исскочат брат прекин прекинете да го е, да ги е джаат фановите да, брат прекине да ве молам брат. Сите си исфрустрирани, сите се вакво како не извад job that shit already, дај да чуеме што имате брат. Не можеш, не ова не е ни рола од више брат. И смешно е брат. Што се деша? Ништо не се деша, еј да фаме, не знам ако знаете што е ејджинг, сега да не објаснам дефиниција на ејджинг ама како ништо, како ке вадеме, ке вадеме па све ќе вакво као, као, ништо не прават. Се појавуваат еве конкретно и карти се појави на некој стрим нешто. не, не знам цела фама што е некои пари нешто земал, појма немам, сека Един Рос. Един Рос не треба да биде битен лику хип-хоп музика да што е сега, брат. Не треба да биде, не знам зашто. Ја немам ништо против, пак ќе се навратиме на, та, на тој муавец со Кајсена, дека луѓе да таму и светоа. Ја сваќам, сва, ја ги сваќам тие да numbers и the sheer numbers, ама тоа е проблемот. Епа, тоа е проблемот и тоа, тоа, е проблемот кога усвари идете, силипиша, идете, да, е... пошто идете на такви такви стримери кои што не се директно tapped into the culture, И што не знаат ништо да те прашаат ништо. Един Рос не е дека не е тептен, како го има и тој на пример легендарниот фристайл со со овој, со Тори Лейнс на пример што стана буквално ко песна онако, оној Сирема Леп Трен на оној што го фристайл ако 100% го имаш видено на Рио. Добро. Као, не е дека немал такви моменти, ама Един Рос никако не е на друг начин поврзан со со вакво освен тоа дека полаки рапери да му доаѓаат у студио и да снимаат стримови со него. пред некој време Рик Рос беше таму. И све е тоа фейкерско, не знам како ви кажам. Страшно. Страшно е брат. Фейкерско е, ме разбираш, не се тие фанови на овакво и тоа такви се... Не, сега нема да ги нарачам валчерс или личерс на културата, ама работава е дека едната рака ја пере другата и двајцата се соучествуваат у тоа. И тоа го убива таа ти може би градиш бројки и луѓе поише знаат за тебе и во тој даден момент на Twitch гледаат и Playboy карти го чекаат и дркаат малолетни и ти го чекаат да се појави и се појавува за 8 минути земал некакви си 2 милиони појма немам што се дешава таму и си отишо ме разбираш и после тоа иди и постира од неговиот бърнер профил скриншоти од самиот стрим и сите се еджаат исто пак на тоа као пак збеснуваат пак социјал и као такви чип трилс ме разбираш кога тоа е сведен интернет од сега брат на чип трилс брат као нешто такво кратко ефтинко брат да се шитне као муавет конверсейшн стартер да си пратиш у група на 15 тоа е брат тоа е рол ме разбираш нема ништо брат заради тоа кањеме нервира бидејќи целата магија има изгубена околу тоа што било што значело да се биде кање уес брат Ја убо памтам, сме биле многу оддамно у, -у, -у овој, памтиме све о тоа што било, па дури од да мор у... тие последните неколку ствари кои што ги има извадено, и точно знаеме и каков бил ролот и све. Никогаш не било вака, никогаш не било вакви чип трилс, никогаш не било и истата таа тактика ја прави Тревис, ја прави сега плейбой карти, ја прави Кање. Не се тоа ролот, брат. Тоа е еджање и милкање на цела фан база, онака, као пред не, не, не сега, ме разбираш. Остај ги, брат. Дај ми е музиката и остај им ги, брат. Нека се заклучат усоби и нека дркаат, ме разбираш, као не ги еджај, брат. славам Ме нерви вчера баш тоа пишев и на Дискорд, заради тоа, заради тоа, бидејќи, као, не е више, диспоинт, не е ролаут. Не е рол, која до кога се преправаме дека е рол, ме разбираш како. Ролот се знае, може да биде карактеристичен, може да биде специфичен, може да биде out of this fucking world. Треба да биде. И треба да биде, тоа го очекуваме. Един рост стримови не е. Фановите да чекаат по 3 сати, брат. Не е. За да се појавиш 8 минути со маска на тебе, брат. Ко самурај некој изгледаше, брат, кој не самурај Што ставаат цели околу, брат. Што личи тоа, брат. Колку по брат, тоа е се, тоа е целата, Тоа е целиот гимик на денешница, брат. Когу си по обскур когу си по-чуден, мистичен, толку поише луѓе гравитираат кон тебе. Тревиз го направи тоа, Плевој карти го направи тоа, Кање го прави тоа, се шета со чорап на глава. Ме дупиш, брат. Нямам коментар за нишо од ова. И заради тоа, не треба, ако век идеш, да route, Не ти треба на, најкомерцијалното, пошто веќе и ти не знаеш кај идентитетот ти си има изгубено. Дали ќе идеш таму, најлево, и ќе го направиш тоа со утопија кој што го правиш, којшто кажа звукот не е тој. Мене утопија звукот ме изненади. Бидејќи очекував само да биде overblown production уште од Astro World уште толку како све. Вајле и тоа ќе добиевме ако не се десеше цели целиот хаос со Astro World. Мислам дека тоа ќе добиевме. Знам дека има скрепното цел албум, утопија требало да биде тоа, уште толку по хаотично такво инструменталите пуштени на најаки све тоа. И мислам дека добивме друг, сосема друг албум него тоа што само името се задржи. И успеа некако да го изигра на на сето тоа. Ама брат не сме Гремис да ти ден денес да, да, ти се као битен фактор, као знам дека, окей, во времето на Astro World Ја ја уште стоам дека требаше да победи и као влечам паралели со Мекламор и со Кендрик Ламар. Ама Сеа годинава не. Не треба да ти е тоа у, у, вакво брат. Сваќам дека сагаш да го, да го да, да добиеш таква награда само да ја чукнеш во чеклиста дека имаш. Брат, а се... од друга страна не треба да не треба да, да ти е тоа целта. Ама и не се добива тоа така оваа награда, не дека има правило како се добива, ама но можам да ги разберам кај мене градите зашто го зашто би одбрале нешто друго. Мену утопија ми е претпоставен омилен проект од пет. Да. Ако сакаш да добиеш TikTok или Twitter награди или Reddit награди, твој се. Да ви еден инфлуенсер на годината. Твој се. Ова е друго нешто. И сигурно сум некако оди, са да, годината беше слаба со албуми, тоа е факт. Ама и во други, и во хип-хоп награди не би можел да да освои кузна е колку што бидејќи е многу мал ниш од тоа исто исто важи за плейбој карти ама сега не можеш да ги имаш тие бројки кои што ги има Hollow Red три години да биде секој година се послушани од преходната што ја слушаат од, од одредена од, од група на луѓе постојано на, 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 во ротација не значи дека и ние обични да луѓе го слушаме тоа така сакаш и не допира, не се ова награди на твоите фанови, и пак тебе ќе ти ги дадат секој пат. Него е да, да. многу нешто тоа. Апсолутно. Истото Абсолют. важи, ама во скрос другата насека, скрос противно на тоа, е скриншотот што ми го прати од хип-хоп намбрс. Каде што има набројано хип албуми кои се... Кои се подобри, кои што... Наводно, го In, a, in a real life. Да, може би ти ко фан на тој стил на хип-хоп, тебе ќе ти се свиѓаат многу поише. Ја го немам скриншотот, ако ако го имаш, ќе го ќе го ќе го ќе читнеме, ама имено беше као пет албуми кои што таа година, као на пример JID, The Forever Story. Да, окей. Okay. На кого му е омилен албум? Ме разбираш или на ко, на кого луѓе име најдобриот албум за на 100.000 брат во Америка, на 200.000? Албумот не ни направи ни толку големи бројки, албумот беше одличен, беше добар. Але имаше добар момент со surround sound тоа не го одземам никако. I love JID. Ама тој се ја стигна брат. Ама да, и тој за surround да, sound, да. sound требаше тотки на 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 TikTok и на Instagram да творкаат и да, да, лепат на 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 плафон телефон на песнава за да за да фен, за да песнава профункционира да има втор таков ресерџенс. Не знам кај. Што за подобро или за по... не, веќе го нема, не постои на ако го бараш на нашиот чат, мислам дека е no longer available. А, ама Имено тоа беше, као имаше албум од Джейди се сеќавам, имаше некои такви албуми кои што оке, као разбирам дека може би мене лично тие албуми поише ми се свиѓале неголи конкретно утопија или што и да е, ама не можеш да кажеш дека тие албуми треба било кој кога. збориме за Гремис, кога збориме за Impactful ствари, збориме за големи ствари. Майкл може би не е најголемиот албум, ама од друга страна може би за Атланта која што број милиони е многу импектфул дека има црква, дека се збори за аборци, дека се збори за многу битни работи и се обработуваат проблематики, а не се збори за Бени да колку брикс има продаен у 96-та. Така okay. е. Ме разбираш? Точно. Мора да има некаков критикал аклеим срање во као. Не е само да рапуеш и да кажуваш празни рими. Мислам празни рими. Тие може би се вистините, а не неам никаков проблем. Ама, мора мора да им и решит и мора тоа да се земе предвид и на пример ко фанови знаеме секогаш да сме баест заради тоа најчесто и ја кога сум критичен сум прво само критичен кон себе дека цело време кога ќе нешто кажам однака знам да избувнувам и да кажам нешто и може би да е и аутрејџес и знам ама знам зошто го кажам знам дека сум пристрасен за тоа нешто и ќе кажам нешто такво ме разбираш ќе кажам нешто за за нешто кое што сум нереален на пример дарко е на пример тука мене да ме чекне ќе ми кажеш да ти го тоа твој аспект и да го кажувам од мој аспект и кога ќе погледнеш надвор од таа призма од твојата и кога ќе застанеш малце подалеку и кога ќе земеш друг поглед и кога ќе сфатиш дека in the grand scheme of things тој албум не значел толку многу не може да добие греми Utopia е еден од тие албуми кои што може да добие греми бидејќи имаше огромен mass имаше по карактеристичен звук него тоа што го добивме ги имаше тие grounds на кои што треба да застанеш за да можеш да бидеш номиниран за грами Дрейк имаш имаше единствениот албум таа година, брат, шо вредеш уопште за нешто. Ме разбираш, као... Нормално е тие да бидат албумите, брат, нема кој други да биде. Има, има премногу албуми кои што искочија во 2023 албуми, кои што мене ми се многу омилени. Кои што ги имам стајано веќе како омилени. Ако ја споредиш Греми Мецит и кои ми се мене омилените топ 10 албуми, нема да се совпаѓаат. Точно. Ама не значи дека сите дека моите топ 5 треба да бидат топ 5 номинирани албуми. Тоа са се само моите 5 омилени албуми најдов твитот, Hip Hop Numbers, мене ќе пишува дека деме ова, ова најдобри номинации од 2018 па навака. Не се сеќавам да преконите, ама може да се и не Може и да се, може би единственото нешто кое што накаќе ќе само ќе го споредаме, Алфредо тоа е 2020, значи можеби е 2021 номинациите. Две д... а, Алфредо Kings Disease беа тука имаше добри албуми, не ги памтам другите три, ама беа добри албуми. Исто така, ама 2018-та беше последната година која онака добивме многу солидни проекти онака у, у номинации. Тоа беше зори Astro World и, и Invasion of Privacy, да. Да. А uh, Hip Hop by the Numbers вика не може да има рап албум uh, of the year без Black Thought, Danny Brown, Mick Jenkins. Никој го нема слушано тоа, брат. Little Sims, Earl и JID. Ја брат, од овде имам слушано тоа Little Sims. Добар малце, Значи или ја не сум хип хоп или овој претерува. Не, ова е претерување. Сега ќе ти кажам зошто брат, брат никој го нема слушаното Black Tot албумот бидејќи кој што кажав Love Letter беше номинирана. Ова, Love Letter слушате. Не, не, е вистински муабет. Значи точно зборуваме за uh, Playboy Carti за Travis Scott, едната крајност, ова е, ова е крајност. И и и тие албуми кои што сега сега на грами номинациите, заради тоа не се лутам на нив брат. Тие ми се златната средина брат, бидејќи Майкл го има се тоа што хип-хоп numbers го сака у албум, Ама го има и тој комерцијалниот аспект, каде што има го има Килер Майк го има на терено Фьючер да прави глупости брат, каде што се негови такви чудни да вади чудни тонови, го има извадено Андри 3000 од Хималаите, каде што свири на дупла флейта. Не е така. И, така. Го има, го има извадено јанг так, да, кај што рапое на друг начин и збори за други ствари, на сосема друга продукција која што не е традиционална за вакво, збори за неговата мајка, збори за неговата тетка, кој што кој што го гледало, збори за неговиот татко кој што бил полицаец, он има извадено шест албуми кои што збори за факт да поулис, Ме разбираш као, збори за такви чудни работи кои што се тука. Тоа е хип хоп. Не видам дека Black Tot не е. Али од друга страна Black Tot извади албум кој што е многу тежок за слушање, брат. Ја имав потешкоте и да го слушам. Да, убав албум е ако си the purest of pure hip-hop fan. Бум, бап и само да рапуеш, брат. Ме да. разбереш, ништо друго. Не, не, не. Но хип-хопот е многу поише од тоа, от тоа, брат. Ја Black Tot го сакам и Black Tot има извонредни изданија. албумот со Danger, а, со, со Danger Mouse исто така беше феноменален, и го слушавме и го зборевме овде и мене ми се најде лани на листата за најдобрите албуми and rightfully so, бидејќи имаше зошто да се збори. Годинава не, не би се согласил. JID, да, добар албум, остана са Раунд окей, не беше толку голем за да биде номиниран с, меѓу, меѓу тие други. Kings Disease 3 е добар албум и од доаѓа од, она, као последен албум, предпоследен албум на нас, у тој легендарен ран со Хитбой, каде што онака си го наоѓа својот си го најогето, својот страјд после 20 години кариера, онака се враќа меѓу живите и почне да кога да нема утре, кога да нема парче леп. Има моментум, има зошто е стаен таму. И пак, нас е таму најслабиот контендер од сите. Нас, например, може би ќе можам со некој друг да го сметам, ама да ми кажеш дека Мик Дженкинс, треба да биде на вакво Мик Дженкинс. Ја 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 ќе му идам на концерт на Мик Дженкинс, сега за три недели идам на Мик Дженкинс. Ќе ви кажам како си имам пројдено Мик Дженкинс шитка за 50 евра meet and greet tickets. Не може Мик Мик Дженкинс друго да биде... ниво е, тоа е моето. Не, не е таму. I love Mick Jenkins. Како ви објаснам го слушам од првиот микстејп, што се вика микстејп, не митск стейп се вика од 2012. Од тоаш го слушам Мик Мик Дженкинс брат. Мик Дженкинс имаше тоаш буквално кумене брат 20 имал 18 години у тоа време, брат. 19 години. I love Mick Jenkins. Заради тоа му идам и на концерт. Не е тука. The Patience не е тука. Не е албум што треба да биде номиниран за Греми. Е албум кој што треба да биде сакан од неговите фанови, да се купува мрч од него и да се слуша и да, се, да, да, му се даваат парички да на Mick Jenkins што ги има заслужено и да полни арениот по 400, 500, 1000 луѓе ни, ни за Европа и ни за Америка не му треба греми номинација. Као, ако си фан на Мик Дженки, знаеш дека не му треба се да тоа брат. Пошто следна година ќе се закачи некој рекорд лейбл и ќе го тера да пуни арени по 4000 луѓе и ќе доаѓаат пак по 350 луѓе и ќе пропадне ко ко други артисти што си имаат деса. Не му треба тоа. Тоа е причата. Не му треба тоа, заради тоа ова е ова е грешен муавет. Ја хип хоп numbers ден денес да ви велам за следете го на Твитер, човекот е легендарен а, да, да, и многу да, го сакам за тоа што го прави. Значи, човеков е исто така дел од културата. Значи, из... Онака, влезен е многу, многу длабоко во тоа, yeah. ама не можам да се согласам дека Кени Сегал и Били Уудс треба да земат за МЕПС а, греми номинација, бидејќи Били Уудс го слушаат луѓе кои што сили или многу депресивни, кои што сагаат да ги слушат многу тие левите ствари на животот, а, и да слушаат тешка музика, онака, индустријски хип-хоп, абстрактен хип-хоп, и тоа не има пилот хип-хопот секад било за меса пил, а, па дури и гуру го има кажано тоа, така да... Ајде, кога сме тука више, дали треба се вреднуваат стриминг бројките во бирање на греми награди или на било која друга награда? Бидејќи, пази ги бројки, бе. Villains 4 заприка 2 мили, ä, милиарди. Милиарди? Да. Харлос 2 запрека 9 милиарди, значи скоро 3. Utopia 2 запрека 7 милиарди. Кингс Дезис 3, 5, 7 милиони. Michael 40 милиони. Значи пута пута 100 е слушан хиросен and Пута 1000, не? Пута 100. Пута 100 е, но математиката денес е 40 милиони, 400 милиони, 4 милиарди. Значи пута 100. Ама убедливо е најнеслушан. Не са тука можеби тоа е малку чудно имал тука младиве младиве фанови на хип-хоп и на рейдж музика, има некој твит демек, помалце Матли Лисенърс, него Кан Кан, оној Кан Кан шо е рейдж артиста. Mm -hmm. Табе, да, бе? Uh, не, не, бе го провериш, лакъв има 2,9, брат. 2,9, ама од друга страна, Killer Mike има пак... Има феноменална рап кариера. Има левел не това това. Има levels to shit, Има луѓе кои што... Кој, кој, кој има контрибюшен со хип-хоп музиката, која што иде да многу, многу под лава кој не голи бројките на Кен Карсон. Ме разбираш, или на Destroy Lonely, сега ги зимам код, код, олицетворение на, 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 на луѓето кои што би го коментирале ово. Ама... Не знам, не знам дали е пресудно. Може би треба да биде еден од факторите, као треба да се земе предвид, ама не треба да биде пресудниот фактор кој што ќе пресече за тоа. Ама треба да биде. Не можеш да земеш некој безименко а, и да го ставиш да биде таму кај што е на таков пија да стал. А од друга страна, Килер Mike е некади in between. Килер Mike исто така многу мал артист. Килер Майк во Европа да дојме, мислам дека нема да напуни 500 луѓе, колери джунки биде. Да, така ќе биде, биде бројката, ме разбираш, да, да. Ако дојде Тран Джулс, ќе дојдат луѓе. Ако дојде Килер Майк Соло, ќе дојдат дупло помолце, буквално. Таа е бројката. Да. Толку е, толку е големината на Килер Майк. Не е лошо тоа да се каже, брат. Ама Душ, дека технички... е квалитета на артист, е квалитета на артист. Технички на нивото на Фреди Гипс? Тука некаде. Тука некаде. Фреди е бил многу поактивен и дека е ко соло артист, и дека тие сите дек со, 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 со такви легенда, као LP е многу квалитетен продуцент и многу добар продуцент, ама хип-хоп не дркаат на LP кој што дркаат на Медлип и не дркаат на на Алхимист, ме разбираш да. Фреди го има тој моментум каде што од од соработки со Джизи и заглавени договори и не можење да вади музика, искача и почне да прави наеднаш таква музика, како од нигде да никаде се поврзува со Медлип и вади култен класик у 2012. И нормално, као то то се отаму от трга све и као тера и заради тоа мислам дека да, би рекол дека е на на, на, на ниво со тоа што Killer Mike има извадено као албуми со Dungeon Family со Свето што у 2000-ти онаку Атланта, кој што исто така биле многу по карактеристични од се другото у тоа време што искачало. Као врски со UGK и со све, као Killer Mike е возрасен човек. Исто сега последно беше у Озарк. Не знам дали имаш гледано Озарк серијата на Netflix. Не што ја, немам гледано. И, и они исто така делот делот од вакво и каде што онака како улала се погодува у еден многу јак момент влага и оне дело од од една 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 епизода. И таков е како гледам сега на пример го имаме зборено и Бамби брат тука ќе го спомнам и Бамби дека и делота дело таа екипа. А Они се многу такви, Атланта бейс, брат. Они се многу ептен за нивниот град, за нивното тоа све што е. Килер Майк апла активен активист у градот и као и со да, од и хифто, работи. Да, на... да, да. Не сам да ти кажам, Бамби од Тексас, да, ама, ама е многу сличен дека е дипли да, рудетин in, да, in, in е, the da. city. Тука е, не мрда. Да, се е, буквално. Буквал... И мислам дека и тоа исто. Ние го неаме тоа и ние никогаш не можеме да го сватиме тоа. Бре. Не можеш да го осетиш тоа, точно. Не можеш да го осетиш тоа бидејќи твоите херои од Радовиш, мислам моите херои од Радовиш не постојат. Скопје има големи вакво, ама никогаш не биле такви based па да го репале Скопје. Да. Ме разбираш кога нема такви hometown heroes и заради тоа мислам дека и не можеме да го сватиме тоа што значи онака да се биде hometown hero и колку значи уствари за еден лик а, uh, еден лик за Килер Майк за Атланта на конкретно или Бамби за за Тексас или од кај да, да за за Хјустон. Да, Не можеме да знаеме, ме разбираш, и таа таа љубов Атланта е едно од најголемите градови во Америка, најголемите центри. А, и ме разбираш кој има има многу таму врски, многу ну добри конекции и не може да се спореди со некој артист кој што само две години го играва, и кој што прави само ниш музика кој што... и Killer Mike прави ниш музика. Killer Майк прави исто така многу ниш музика, да не се преправам. Ама ова беше тестамент дека може да прави нешто друго. Албумот во тоа буквално ја го покажува дека може да направи нешто кое што е спротивно на е многу поразлично него ли Ранда Джулс. Дека ќе може да земе продукција од Уизи, може да земе, мислам не Уизи, извини, Уизи е на на јадеше гомна дека Травис нема земено. А, такви некои други продуценти од Атланта кои што си ќе ќе на нивни битови и користи и ќе звучи добро до тој степен каде што ете ќе биде признаен ќе земе номинации. И заради тоа ми е мил. Да, не треба да е не треба, не, треба да се земе предвид дека затоа велам брат, нема лош албум на листа брат. Хирозен Хирозен Вилнс беше албум и пол. Јас мислам дека тој требаше да земе. Тој требаше. Мене ако ме прашаш, нема, нема нема кој друг албум да земе брат. Има најголеми бројки златна златната средина е помеѓу квалитетен проект. И е квалитетен проект С... пред се не е на офсет албумот, ме разбираш само што. Голема целина. комерцијален успех, клубски бенгери, песни за слушање по дома, многу добри фичерс, плус е направен од продуцент што ќе беше многу голем момент за Метро као исто така. Продуцент да земе исто така. Рап албум за годината, што ќе беше врв. Ќе беше врв. Ќе беше врв. Ти викам. Било ми е дека Майкл Зеде, Ама немаше да ми биде уопште криво и дури и ке сагав да му се дае тоа на метро за тоа што го имаше направено. Исто се слава. Бидејќи баш за тие сите тие причини кои што ги набра, од он of that беше стварно феноменален албум, реално а правиме му овде како многу малце low points, тоа што го направи за Spider-Man, иако на пример не е My Lane, ама сфаќам колку има влезено во таа оркестрална улога, не само продуцентска, не само битмейкерска улога, туку е со саундборд од 300.000 евра пред него и као се понаша код доктор Дре онака, туика копчење и тоа прај, као веќе настапува тука на друго, тој момент што го имаш со лайф оркестра што шо настапуваше си исто така, метро бумин из дед гај. И ако ништо друго, Ако никој друг, ја ја би убило кој момент би го зел Метробумин над Тревискот исто така, Истот, над Јутопија. Скрос. Многу по и хард хитинг, многу поише масапил, многу поише влијателен за културата. Много, многу многу подобар албум него ли Утопија. Подобар албум во смисла за тие тие метрик што мислам дека треба да се земат предвид за а, за за еве веќе ако ако зимаме бројки, ако зимаме големина. Не само гремис, општо за некои објективни бројки за некоја награда. Ја на пример лајв шоуз би ги исключило тоа. И на пример еве фактот дека Тревис има толку многу успешен тур и мислам дека е тоа све blown out of proportion, пошто пак ќе се навратам на тој муа, дека е чип трилс, брат. Не ја ја 20 пати да ја чујам фин, брат. ќе ти јавам себе. Не, не дека си више постар за тоа, брат. Това, не, не, тоа сам Тика да ти кажа. Тига си перис, немаш да смета да наставува 20 пати да ги гледаш па, у пикот. Па да, на да, Тоа да, Така е. Тоа да. Го гледам од друга перспектива. Веќе да. А од друга страна, од друга страна стварно мислам дека е и онака како еднаш да се десеше ќе беше повалидно него ли да веќе веќи фановите знаат дека кај да мора фин да ја настапи минимум пет пати, разбираш? И кога ќе го чујат првиот пат како влага фин Знаат дека треба има 30 минути блокче од фин, разбираш? Е... 2024 ти прай. Мене тоа ме нервира, брат. Уф. А ти лош. да идеш у Париз или да идеш у MSG арената и кање и кање да ти искочат и Джейзи, не големите два артисти, и од нигде никаде, брат. Мислам, да, ме, мислам, пошто што ги... луѓето не, не ги пуштаат, брат. Не, пошто они сакаат да настапат 12 пати. Ја мислам, мислам дека тоа тоа доаѓа спонтано. Они можеби претпоставуваат дека ќе треба да е вратата, ама дека толку пати ќе Ова на Треви вратиш... се гимики, брат. Да, точно. Ова е гимики, мене тој дел да ме нервира, брат. Скрос. Тресија ти и MSG арената, брат. By all means. Ама... Треба тоа само да доја, брат. И тоа се дешава само еднаш. Вторпат не доаја само, брат. Втор пат веќе ја се е рутина, трет веќе гимики, брат. Плюс се излегува, го прати некој на дискорда тоа, траклистата од од турнејата на Треви Скоти пишува фин пута 10 онака. Значи тоа излага на редит ко траклиста на Тоа сам да ти кажам. И на луѓе им е ок okay, тоа. Мене не ми е тоа. Ок. Okay не ми е тоа окей. Okay. Видиќи тоа ти е part of the show. Фейк е. Фейк е. Оф е, за мене е оф брат. Сега знам, ќе идам да мочам за тоа време, брат. Најсериозно ти кажа, ќе стучнам еднаш. И вториот пат бегам, брат, од шуткана, брат. Ќе идам, ќе мочам, ќе земам хот док, од МСЖ нешто, ќе лапнам и ќе се вратам, разбира. Коли е, брат. Хот на сред настап на да. Стар си, брат. Но 10... на Брна Бој, немаше храна по да си земаш Брна со Брна 20 софа соса. Пред 10 години ќе беше прв шутка да остане ти шот бриш сам ход. Фак, факт, факт, Неа не го спорувам тоа. Али моментот на пуштање 10 пати насилно ме нервира. Мене ми е такво без интегритет ми гимики ми ме нервира. Пошто пробуваш да имитираш тоа што твојот на тебе кој што цело време го величиш и го сакаш, го има постигнато на најприроден начин. <laughs> да. Е тоа е проблемот со Тревис Скот. Значи, не не е не може да, да, го бркаш да, го, него, да не можеш да го бркаш кање цел живот брат. Не треба тоа да ти биде брат. Make up your own fucking lane брат. Си имал моменти каде што стварно си правил свои ствари. Да. Зошто да се враќаш таму кај што не треба да идеш, ме разбираш кога тие се тие Наполеон комплекси брат, како колку и да си голем секогаш си метро и 50, ме разбираш? Наполеон брат најголем у Европа бил, но метро и ПСЕ бил, ме разбереш, си да вака ги гледале, епа нормално е тоа, тоа е тој комплекс брат. Не може да си ја видат големината за тоа што име. Ме, ме разбираш, се ја никогаш не би се ставил кожа на Тревис ја не знам брат што значи, толку многу луѓе да не знам брат, животот да име волвира околу тебе, ме разбираш. Живот не има сигурен сум дека има луѓе кои што животот да им револвира околу тоа брат. Ја не можам да се ставам. не можам тој товар да се го на мене, никогаш не би мразам све тоа што значи тоа да да, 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 си има слава. Ама од друга страна, пробај тоа да го искористиш за сите прави цели, брат. Немој да бркаш нешто кое што не е никад не е било твое, брат. Као, добро е да бидеш инспириран от тоа, не треба да го бркаш. Ме разбираш? Не треба да си иде по стапките на, као, направи го својот. Родео беше многу таков добар момент, брат. Родео требаше да му биде turning point. Astro World беше исто така, само што отиде многу у курац ме разбираш како наместо да се издигне на на тоа што е као, на пример зашо од тоа никад не протек на некој рекорд лейбл брат као, добар солиден ја не го за джек бојс ништо не е брат е, па тогаш беше тој период фатик може да ковид се деси после тоа што се деси тоа беше обидот претпоставувам дека Don't тоа беше Дон Толивер мислам дека единственото нешто таму ако уопшто он го проби не се ни сеќавам веќе искрено но мислам дека он да да он дека он го проби. Дон Толивер единствената точка која што таму шекува се веќе забораен и не постои. Джаби ми се тие песни на Нью Никс што ги прави чудни, не, не ми треба ништо од тоа. Дефиниција за One Hit Wonder? Шекува Апсолутно. Имаш, имаш, имаш имаше неколку песни, ама не, не, не. Као се знае дека само е Мо Бамба, да? не дека нема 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 друга песна која што вака. Mm -hmm. Да, окей okay, као Out of my Има песни кои што мене ми се свиѓаат. Мат Бой беше добар, али да, дефиниција за one hit wonder за тоа што после тоа све што изводи не функционираш толку добро како ништо претходно. Ништо друго не е на тоа ниво Ова е преголемо, тоа може би ок, ама Не е трине за Джеймс. Ме не е до тој степен. Не, ама не. па ама како не е. Само не е дека песната не песната му е многу поголема од таа на трине иначе слично е. Слично е многу остај ти трине за да Вали дека ја немам слушано ништо трине James, барем ако ништо друго шек кое сме има на терено, Матбой да го чувам, кога ја искочи, Ама ти викам, пак, а, ако збориме веќе за сите да тие великани, е веќе начинам тема, брат. Дрейк го има ОВО, Кендрик никад немал свој лейбл, сега тек прави на длабоко својата кариера, прави свој лейбл, што не верувам дека искрено ќе биде многу успешен и не верувам дека ќе направи нешто, ако сум искрен. А, ама ќе го земам као тири и као движечка сила и ќе го земам а, Джей Коли и Травис ништо од да тоа не може да има, бе, пошто цело време гледа Кање шо при брат и пробува да го емулира тоа брат. Никој од тие артисти не глеал Кање шо при во тој момент, ме секој пробувал своја неша на брат. Точно. И тоа на пример мене кој ја, ја би зел OVO throughout во било кој момент или Dreamville него ли вака. Ти ди, на лист изгледа многу појако, пошто имаш како Сиза, Епсол, Джей Рок, Кендрик, Само кога да ќе кажам во моите очи која е разликата. Dreamville е нешто направено после успехот на jay кол, а TD и OVO се некако заслужни а? за успехот на Kendrick и на Drake, посебно OVO за Drake, ако бидем искрени, почнувајќи од Party Next Door прво. Почнувајќи од The Weeknd прво. OVO XO, ако се десело мислам дека ќе било најголемото Weekend нешто на светот. PND Да. И се тоа тука и сите тие артисти кои меѓу Джордан и Рој Вудши дадена музика на Дрек или инспирација Definitive. за Дрек. Дефинитивно. И ден денес. Мислам дека и ден денес се дешава тоа. И, и, знаеш како PND, да, PND е како вие се како Бетмен и Робин, Дрейки и PND се да. со тоа што е многу многу голема разлика на помеѓу нив, има дискрепанца огромна. Ама да. ама, ама и PND сака да биде таму. А, да, не му смета. Кендрик беше предводник на TDI кога се кога се кога се Ама появи, никад не бил ама, топ док. Да, ама не, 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 ама сакам да кажам дека имаше голем цел мувмент беше тоа брат и беше? имаш артисти пример мене едно време Скулбек ми беше помилен него Кендрик да има имаш моменти имаш после Кацко на оне спотот се yep. да имаш Black Kipi како група имаш uh, со работа со Мак Miller како има моменти што ти, ти го ти го градат имиџот за ти и nah, nah. а со самото тоа е за Кендрик самиот изглед репинг uh, LA репи gang nah. нов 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 вид на, or, на нов начин на репање на ген на, на банди во Лос Анджелес е слично, а Дримвил е нешто друго. Дримвил е Джей Колот како успева, прави екипа на доста солидни артисти и Може би Ли, на хартија не, Dreamville... ама вака у, у, реалноста може би најсилен лайнап во моментов има. Брат, ја сум рапер, од сите три ја идам кај Джей Кол и идам кај Дримвил. Исто, исто, исто. Треба да си глуп да идеш кај било кој брат. Исто го збориме бас цело време што е онака како можеби четврти, пети артиста му. Ba, сега што сега, сега, сега го... што сега тоа го слушна албум, многу ми се свија. Еднаш го чув, не му дав многу внимание, многу лесно пројдов низ него брат. А не е краток албум, као не е ни долг, не е ни краток и лесно пројдов низ него. Не знам кои се други артисти на Dreamville, ама ги имам ги многу брат. Има имаш Лут, Оман, Коз, како се вика, Ари Ленокс, а, Бас, JID, J. Cole тука, Earth Gang, тоа се мислам сите. Ке видиме во која носи како одат бидејќи ова е доста така не мејнстрим не се мејнстрим артисти самиот левел не е мејнстрим ниту еден да не е мејнстрим ама ќе видиме кој од нив има поголем комерцијален успех на пример GID сега не дека треба се шитно да го добијат ама треба да има некој по, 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 поголем момент некој од овие артисти Кога на пример ова сега да GID Ари Ленокс може да си го најде својот бран преку... Да, Ари, Сол, може да биде како тоа што е Сиза за, за ТДИ, например. Да рече, може би не толку голема, ама да биде вториот најголем артист од целиот лейбл таму. Да, али тоа што со сека ке е Дримвил, тоа дека има како Со дека има... Има кохезија, некоја... има љубов таму. Хезия, и има одреден звук и одреден начин на кој што движат работите. Многу е нема глупости, нема ефтини работи. За 2024 тоа е влијањето на Джей тоа уште не треба сега и во се надам дека ќе успее. звукот на не ми се свига, начинот на рапување не ми се свија, тоа е моја лична преференца, ама по му посакувам успех и сакам да да, да го постигнеш. Не можеш то. да, го мразиш човек. Не можеш да го мразиш, така е. Не, не можеш да ги хејташ брат. Не можеш Them guys are built different, брат, буквално како си Dreamville такво е како ко се гледа брат и то и го јам гледано и, и, Revenge of the Dreamers и како и, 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 и епизоди како многу се добри брат. Како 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 изгледа како се имаат, како се забаваат сите са... се тука, ме разбираш, кога, кога, кога... извадија песна како деме ќе го убива Джейкол дека бил како газда на лейбелот на Зајбанци, ме разбираш, не е дека не е дека се како се се булшита, ме разбираш, кога се смееме, хаха -ха хихи, никој не се смета овде за газда за битан. Ама се знае дека Джейкол е на крајот главен дека на крајот на денот им да брат го направи Dreamville како фестивал направи брат. Им дае платформа огромна со Негов се гръб, за фестивалот. застана за фестивалот и имаме сега в свој фестивал. Каза што ќе викаме Friends and Family, <laughs> ама, и секогаш вие ќе имате слот на и големиот и ќе искачаме група 20 луѓе, брат. Ама ти пазиш што се на таков фестивал, толку се тепти во културата, поради нивното, нивното, нивното на сек да се разбира, ама и сака да бидат на таа визинска култура. Братот на uh, бас е DJ Мома, Преја. на не вреди и пипл, едно од непопуларните жирки во Америка слично на оние R&B и Rips така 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 стил и yep. многу добра пријател бидејќи од Њујорк со дечки веше ги слушам со Road Podcast. Road Podcast беа поканати да пуштаат музика и да прават каверич на фестивалот на Dreamville на првото издање. Па на Monium Radio Show Dream. Ме свеќа што нека ама не за, колку колку е тоа дип навлезено. Сон. Што е диџејски подкаст што популарен е во Америка и низ. Што е ниш, ама пак е ниш. Многу ниш. И се овие се таму го 고자стапувал пренесуваат и пуштаат музика. Ние Та, не сме толку ништо да да <laughs> да. Знаете, ба, подкаст, да, знам. Од нивниот подкаст, бидејќи они зборат само од диџейски аспект. Да, значи онака кул кул со 드림вил и тоа тоа на пример мене ми дава. Мене ми дава момент дека овие сериозно го праат тоа како што треба. Дефинитивно. Значи него викаат дефинитивно. најпопуларниот диџей стример. Да. Или најпопуларниот јутубер што што збори за за хип-хоп или нешто, него ги викаат тие што се како the real deal, па сокаш, со нивните очи. Факт. Не одат кај Адин Рос, не одат кај Роуд Паткест, ме свегеш. Факт. Много яко. Тоа дава некој... некој... Легите ме си дава, брат. Е ти еш... Легитимно е дава, кај ти еш осака, а ти треба. Да, дефинитивно. Заради тоа, малце забега му обет, ама добра тема е да се направи, како Тоа ти викам. А, Травис, од тој аспект нема што да, по... да понуди освен самиот свој. И сега пак и следно, е следно, еве Ютопија пройде, ке заврши сега турава за три месеци, и неговите impatient фанови ќе сакаат албум следна година пак. И не пак под притисок да направи нешто out of this world и пак ќе почнеме со with the gimmick shit. Шо е следно сега, брат? Не знам. Бетмен, Бетмен type shit на на небава да се појавуваат. Шо ќе правиме се? Шо е следно? ти за тоа си му толку кој за тоа вака збориш за него. Не дека го хейташ, ама кој. Него хейтам. Ама збориш така многу. Ја дека ја пуштам неговата музика, ја пуштам из неговата стара музика, не, неам такво чувство за за него конкретно, бидејќи океј го го зијам за тоа што е, мислам дека падна и мислам дека му заврши пикот на кариерата и мислам дека многу далеку од тие да со стварите што ги правеше. Мислиш дека фановите негови ќе чекаат 5 години за нов албум брат, ќе ќе Искрено... мое дозволат да истат пауза? Искрено не ме интересира што ќе чекаат неговите фанови бидејќи да, горам дол неговите фанови доаѓаат кај нас на журки, ама не мислам дека тие се толку такви фанови што слушаат само кај нас не е до тој степен Дривиси ама зборам како... поише за Америка кај што му е главниот маркет шеф не знам искрено не ме интересира мислам дека тоа е добра да споредба со Плевој карти иако не е скрос точна споредба ама такви се многу се посебни публики што немаат допирна точка со тоа што се дешава Заради на тоа хип хоп сцена така да не ме не, не, не да интересира да толку многу брат само да напоменам Dreamville и не е толку многу нов рекорд лейбл Dreamville постои од 2012 2013. Првата првиот еден од првите потпишани уште пред Bass Ecos имаше еден албум под Dreamville се викаше Cause and Effect. ЦОЗЗ ЕН ЕФЕКТ Cause and Effect. И таму е таа легендарната песна каде што Jay-Z има еден од најдобрите најдобрите врсови кај што Коз ден денес јаде гомна за тоа се вика Can Knock the Hustle ако ја знаеш таа песна. Не се сеќам Но мако... многу јако, онака песнава се појави и као дали на делукс или нешто кој извадија ремикс со Джейкол врс и Джейкол рапува 3 минути брат, не прекинува да рапува и го има многу многу добра врс има таму. А, и онака уште од тоа што се води тоа Dreamville постои многу одамна, ама работава е дека сега во тој капацитет кој што постои и со Ари и со женски артисти и со Earth Gang, постојат некаде околу 2015-16, што пак не е многу одамна. Мислам, и не е многу па и ново. Не разбираш кога? 2024 сме, брат. Не е дека, кога веќе скоро има 9 години поминато. И ми е окей. Со тоа што како иде и како прогресира, на Травис му треба тоа, брат. Му треба нешто да се офсетне од него, а пак да биде негово. Тоа е работа, брат. Као мораш да си го најдеш својот место, брат. Травис уште си го нема најдено својото место у Хипхоп, Кај, кај се наоѓа Травис ново, на брат? Има некој легендарен негов флегор Нема, брат. Джек Бойс е пропадната ствар, брат. Джек Бойс беше добар момент. Феки... О, Джек... Джек Бойс беше добар момент. Го имаме зборено и као Джек Бойс и а... самиот албум беше исто така многу добар момент. Имаше добри ствари. Ама не го издржа тестот на времето. Никој немаше од таму што да понади, освен Дон Толивер, брат. И Дон Толивер, mm -hmm. вајде и из... из... нормално и and rightfully so, свати дека у ствари не е тоа правиот, она, као се вика, environment за него и мислам дека и веќе е одстранет од сето тоа, не знам дали уште е формално подпишан за Джек Boys не и, знам, може и за вакво. Како Ама е чудно, е чудно. Мене, мене ми е чудно бидејќи стварно, не... и, и кошто што кажа, тоа, тоа е точно, ја не, не го слушам Травис Кот веќе, не го слушам одамна. А... Да, последниот сингл, сега шо издазем Бендит, ова не рала, од Кактус Джек. Од Кактус Джек. Да. А... Препоставам дека и албумот. Да, да, и албумот. Ете, добро. Значи уште е, уште е таму. Ама Ако него го видевме ова немаше да знаем. Не изгледа така. Не звучи така, да. Не звучи така, ме разбираш? Не звучи така. Тревис, освен Майк Дин и Чейз Биги, нема, нема ниту еден друг у него иот Реално. Тоа е, тоа е целото, бе. Тоа, е, тоа е целта, брат. И као Кање го има истиот тој момент, брат. Кање ги си ги има изгубено сите тие околу него, ама од друга страна па Кање ги има Райн Фест и Кансеквенс, кој што се од 2000 од 90 од 90-тите со него заедно и му се и Ghost Rider, и Свети му се онака дај хард за што и да е тие ќе бидат покрај него. Нема ништо друго направено брат. И на Kanye на пример Kanye светоа што има направено нема оставено рекорд лейбл и нема основано такво нешто кое што ќе може да биде. Кендрик на пример заради тоа го спомнав ти дека PG Lang сега во ова време во ова доба мислам дека нема да прават повеќе ќе се фокусираат на вакви ствари со Шанел да прават со работки да даваат песнички некој такви по поише нешто кое што ќе инволвира мултидисциплинарни ствари ама не верувам дека Кендрик има сила да Тана Лион да го избудка да биде као артистот на, на новата генерација, бидејќи подпиша нов артист, уште не имаме ништо чуено од неа од него, а Дојчи на пример кој е најновиот вакво е женски артист, вториот женски артист на ТВ и партали прави моментално, но сите алтернативни сцени низ светот е крената пошто има таква брза хип-хоп, хаус, техно музика прави, која што сега моментално исто така е актуелна, рачо не Шанел 3 Ама Добре, да. со Ники ми наша енергија и со не, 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 и со не, не, вакво, како многу јако. И така да не знам, в Травискот тоа му фали брат. Не може да си го најде своето место дури не не направиш кое што ќе остане брат. А да не а да не а да не се албуми кои што луѓе ќе ги памтат. Пошто кој ќе се кој вакво увио е делот од Сарда брат. PND си го има својот Марко Стајано исто така и PND има добар ран. Маџ Джордан исто така ден ден суште вадат убава музика брат и имаат убави песни. Дивизион, ти е мидено на Division, као добро е, као е по е добро, као, у тој свет. Наоми Шерон, брат, исто така, у последни, у последна лан, исто така. Него Стајфа, ма Не, таму конекциј, е еден од... Конекција со Попкан, конекција со други артисти. Попкан се... Попкан овио, исто така дело до Овио. Да, да, да. да Попкан да. е официално подпишан за Овио. Да, да, знам. Овио артист. Така да... Тие, ствари, тие се ствари кои што онака како се по по tangible и поише остануваат брат него било што друго. А веќе гледам на, на, не знам Тревискот како може да го ресерч на сето тоа Джек Бойс да ги врати некаде брат кога ме разбираш. Не мислам дека може не, не тоа не да се Не може за мене, за мене тоа Тоа е од тоа е на тоа пројден воз брат. Ова, да. Ја знаеш како го гледам, ова е се некоја втора или трета ера на Тревискот кај што А Завршили... Ова е млад за тоа брат. Па не е толку млад, кога ќе видиш по трајна кариерата извадени албуми не е млад. Знаеме, збориме, пред пред нашата генерација пред да се појави Дрек, еве да речеме може да и Кендрик, време трењето, рокот на еден, еден, хип хоп артист е два до три албуми максимум, она пикот на еден хип хоп артист. М да. Може да заслужиме за тоа? Може. Реално да. Било кое да земеш во историјата и Снуп Дог да го земеш, пило кој има да, да. има некој пик од кариерата од некој 5-10 години максимум. Да, да, толку е. Не бе сите великани са тие, земе ги сите брат. Jay-Z има три албуми, Доктор Dr. Дре има два албуми, Емине има два албуми во, во, во растојание од 10 години. Да. Емине има три албуми пред пос, после после на на, на тешка пауза и се враќа после 2009-та. Толку се. Три албуми. Три албуми е максимумот кој што го има некој издржан. Ја мислам дека да треба го го постигна тоа од 2015 од Rodeo, па се до Astro World. И затоа ќе кажам ако прехуните прехуниот дел од кариерата му е како warm up, prime time и сега више вишева некоја втора фаза кој што Кога што ти, ја не знам кај припаги, ја не знам што преј, мене не ми се свијаше на прво албумот. ќе збориме, ќе збориме за него некад. Ми легна малце по ама не ми е тоа тоа. И не никаква приврзаност према спрема Тревискот со овој албум. Дорека трајаше целата та трилогија и целиот мувмент што му се деси и младите кои го слушаа и ние кој малце постари што влеговме на него и шо го знаев што од порано, што од микс деновите таа да, бе брат Ол се слушаше многу да Бифор се... Se... да абсолютно можеме да се поистоветиме со него и да бидеме како позари него сега веќе ова е многу далечно од нас е. и ќе видиме кога нас како иде доста е за да треба скот искрено и пуша и пуша што требаше зборев да за мега фамата со тема требаше да зборим за <laughs> <laughs> збориме за греми номинации мора да збориме сега за нешто се вратиме 10 11 години назад uh, Шарадо Стефан што го прати ова на Дискорд Греми наградите, според мене ова не ги знам сите да точно греми награди номинации за хипко без хипко албум, ама гледам на тоа, гледам точка ова се мова можеби на најдобрите категории на сите времења за или бар од наше време за најдобар хипко албум. The Heist, Michael Murray, Ryan Lewis, Good Kid, Mad City, Kendrick Lamar, Nothing Was the Same от Drake, Magna Carta, Holy Grail од Jay-Z и Jesus од Kanye West. Ова го има спомнато оваа година и овие номинации ги има спомнато еднаш ке нас на подкаст. Глава боле од албумот сите се одлични албуми и што најинтересно си што сите се монументални албуми да кажеме декоријаме... Хајстот Мекелмор е победник на оваа категорија. Ја, тоа беше најголемиот апсет од цел цело Кажи кој како се добри албумиве и како ги имаат брат сите се добри. Некои ги имаат издржано тестот на времето, а некои онака кој ги погледнеш Дури... назад си викаш е, ова стварно беше добро време. Пра тоа беше најдоброто време, само тоа ќе го кажам. Јас тоа ќе го кажам, ќе се сложам. 2013-та беше, така мислам дека годината to be it и посебно ако имавте 18 плюс и можевте да искачате, беше како феноменално бидејќи све беше свежо. И мислам дека и заради тоа толку и ги величиме, и мислам дека и тоа јам до тој заклучок кога таа музика која што ќе ја слушаш и тој у тој у тој залез пред средно почување со факултет, тој преод брат, прва втора година, факс мислам дека се најударните години. И мислам дека тоа ти е толку многу врежано длабоко у глава каде што не можеш да си го извадиш. Се сеќавам на одредени моменти, со секи, се сеќавам на одредени журки брат, со секи. се сеќавам на како сум чул да и како сум чул за Белец у 2012-та кога именем беше White Wash и кога сите и Мек се тука појавуваше и кога веќе Мек и се слушаше како да Heist се појавува и прва песна ти е Thrift Shop онака. Те вади од патек мене ме ежи ден денес ме нервираше песта на брат. Ама ми беше јак. Ама ме вадеше од патек. Кој е Райан Луис, бе, брат, ме разбираш? Кој е рандом продуцент со Сијетел некоја? Да. Кај што вади онака таква хип музика, као... Не знаеш кае е? Не ја ме да хајст, Дахайст да хајсте добар албум. Да хајсте добар албум. Тоа е проблемот. Супер албум. Да хајсте добар албум што можеби во тој момент има најголем импакт од сите, да речеме. Да, Хајде добар албум, тоа е најретардираната най, най работа кога можеби од сите овие најмалиот албум, исто кој што сега Killer Mike, Michael исто најмалиот албум. Не е толку мал. И виш колку бенгери ама, има. Не, не, има многу бенгери, ама од сите овие као на пример сега Down the Line, ме радо сега 10 години назад гледаме, така? Јесус веќе на памет можам да го кажам целиот тракист. Добро, добро. Кендрик Ламар Добро. Абдер, топ топ 5 ми е у, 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 -у вакво. Nothing was the same. Таскан Ледер се ја ми ја пушти ти ја цела, ме разбираш? Замени проеден албум од Рик. Така? Да, да, да. И значи сега, као знаеме колку се големи овие албуми, ме разбираш? Е сега многу малце луѓе се секјаваат, па што све има да хајст? Дека, например, Same Love, колку голема песна беше која искочи. Да. Кај што за прв пат се збореше као за буквално тоа што и се вели. Same Sex Love, Same Love. И се збори и се отвара теми кои што у тоа време хип-хопот не ги збореше. Не постоја Хемтон, не постоеш, па се смеев Стефани што имаше стајно дека на Стаце Фе му искочило дека у топ 5 жанроми у LGBTQ хип-хоп, ме разбираш као. Тоа постои само заради ова што ги отвориле овие вративи и луѓе кој Хемтон, брат. Дико Кевин Аптракшо што имаат бутнато врата да за таму за тоа да биде не да, не ли, ама, не така. Не се единствените, ама Да, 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 апсолутно, да, ама тоа само да ти кажам дека не биле први, ама се моменти кои што се појавувале тогаш беа брат. 2012 беше времето кога што се пробуваа ствари онака и кога што се носеа и сукни и Kanye West кога искочи у Kills, као тогаш беше тоа што се рушеа бариери, тоа да, да. беше неубавото време каде што Све што беше ново, све што беше чудно, све што беше локално беше нечуено до сега. Заради тоа Чивкиф е таму кај што е, заради тоа сите тие толку и у целиот тој спектар на сите тие монументални албуми да хај сте исто толку голем. Тоа ме мене е бе онака. И сега знаеш колку ми е тешко да ти кажам дека Сеа 10 години да ти не ми е толка фапсет брат. Тоаш мислам дека е, сеа веќе не ми е ева, толка фапсет кога... брат. Кога размислиш ева, вака ка, така. Еве ка прочитај ги песните ве кои се најголемите песни на Дахај брат за да свасиме за што правиме муа бе толку луѓе не знаат за за колка албум е во. со Kent Holdas, песна која врати во последната година ротација е мега хит. Па 12 години покасно. Абсолутно, Со тоа што у свое времено, у времето на на, на вакво мејџор лејзер имаше феноменален ремикс направено, неколку. И сите функционираа онака на сите можни EDM фестивали у тоа време. Да, да. Drift Shop е тука, Same Love е тука, ти кажам и веќе имаат најголеми бројки, Я не се секјам на пола од овие песни. White Walls со Schoolboy Q и Wings, исто така. Тоа е тоа, тие се кај најголемите песни. Тие, песни. Имаш имаш тие се најголемите песни, ама се сите големи. Имаш два мега популарни кросовер хитови, да. Ја има... Ja, можам да uh, кажам слободно дека тие беа поголемите неголи од било кои други. Тие беа неголемите хитови. Три Shop uh, и и Kent Holders беа поголеми неголи било кои на Drake и на вакв. Drake која имаше Sarah from the Borrome таму? Да. И која е друга? Од тоа Worst, worst Behavior е таму. Добре, worst Behavior не е толку кафе -то хит. Да. Е, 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 онака Drake Drake хит многу многу ја сакам Worst Behavior, ама ама од таму е да. Нема брат, нема, нема, нема кој друг. Кендрик со Backseat Freestyle, со не, Mad City, со Mad City, со Bitch Don't Kill My Vibe, не е дека немаше, ама Разпори, да не се само, да не се преправаме дека беа поголеми како хитови, него лети на триф... на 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 The Heist. Брат, многу малце... И самото име дека се вика The Heist и дека као Апла направи Heist на на за Album of the Year дека му го зеде на Кендрик Ламар, е исто така многу јак момент. Ама 10 години наназад ја Трајче Митев прифаќам за за онака како најобјективно дека а, у тоа време многу сум бил нервозен кога го и ги памтам реакцијата. И сигурен сум дека имам со некој некаде зборано за ова кога се десило. Ама од друга страна 10 години наназад сега можам да кажам дека и не било толку фапсет колку што сме го мислеле бидејќи албумите кои што сега веќе го имаат 10 години издржано времето, зборам за Магна, Магна Magna Магна Карта е албумот кој што е постои само исто во таа година. А, ама овие сиве други, кога зборам за Jesus, Jesus има направено waves низ музиката, ден денес со секое влијание тоа тоа. А дрек... да, со секое влијание тоа брат, освен ке Тревис Скот Па, не, види, Има направено, не не, не, не може би ден денес, може би сгрешив во последниот, од од 2 од 2015, 2016 натака, мислам дека целото тоа со тие индустриски внесувањето на индустријски звуци у, трап музиката и светот, мислам дека како Кања го има многу повеќе дозволно тие дисторзи и тоа што се има внесено во во, продук, во продукцијата на, на пред се. Језис беше продукциски битен, не беше толку битен као као на пример од од лирички аспект. Иако имаше таму многу добри ствари на пример Blood on My Lips, Hold My Liquor, со се сеќавам. Skinhead, Black Skinhead. има така, има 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 има, песни таму. Се збореше на Discord, шарао до Мана, до Джеди, сите кои беа вклучени во мојот Кире Вајда беше тука. Магна карта го, го пиша како Time Capsule дека те враќа во тоа време и се слагам до негде со тоа. Да. Избора за продукцијата колку мислеле дека тоа ќе биде след the next big thing, ама после да се смениле работите. Јас баш многу убаво ја гледам онака прогресијата од My Beautiful Dark Twisted Fantasy, Watch the Throne и после тоа Magna Carta Holy Grail и после тоа Jesus. Мислам, не мора да се последните два по тој ред, ама тие иде да речеме два дека се паралелни. Magna Carta Holy Grail на моменти иде поише на кај традиција, по традиционален trap, за тоа, за тогаш традиционалниот trap како Fuck with me you know I got it а Jesus и Luta Cross друга насока што е индустриска дисторзирана и слична. мене многу добро ми доаѓа таа прогресија и мислам дека како се гледа од Watch the Throne ми е како под трап под трап верзија од My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Добро, да. И okay. после тоа Jay-Z тој по стандарден трап или комерцијален. Да, ова беше со пак со звуци на Kanye, продукција на Kanye многу. Третиот обид да Kanye забегува скрос онака, онака далеку. Ама и таму со сега, како као Лив се базира на песна на Tonight, на Лунис и на Hudson Mohawk, тој дропот е... Hudson, Hudson, хат, постоечка... тогаш беше пре преинфлуеншал за целото тоа. Hudson Mohawk исто така треба да го збориме, нека треба да се навратиме да. на, на Tonight се вика дуото, Лунис и Hudson Лунис Mohawk, и Хатсон иначе ја ги имам гледано на Hudson Mohawk на, на Exit, па се после Ватра на Main Stage. Беше епик, епик, тоа беше некаде, тоа беше тоа, беше, тоа, беше, тоа бе, може би некаде 2015 16 Тоа беше валја. Али сега да кажам дека како Кањот сега бил инспириран од од звуците што биле актуелни на сцената, што нормално така и треба да биде. И кога ја гледам некоја таква баш нормална прогресија, прогресија на стварите. Да, реално Magna Carta Holy Grail мислам дека е онака епитом на све тоа што се дешаваше од, од од 2013. Да, почнувајќи од каверот, тоа го спомнувајон и насловот. Интересен ало се немам на многу време. Преска му за навратив. Паш кога збора е, кога ги читав моите да прва песна е Holy Grail, огромен кросовер, кросовер хит. Да. Том Форд се пушташе многу на трап журки. Fuck with me you know I got it. Исто, се пушташе така. се на многу журки. Oceans. Добро. Песништа. За мене е една од најмилените песни на Jay-Z all time брат. Да. И само, да. Јако. Френко Оушен у пикот тука. Френко Оушен овде е у пикот дефинитивно. Овде одма. Овде одма да. после Channel Orange. Да. Channel Orange искочи да. 2012 значи ова е 2013 апло после тоа. Бидејќи нели Бион им он имаше пишувано песни за Бион се после. Беше внесен у кампот на Бион да, за да. пишување на песни и тука блиску со работуваше со со Jay-Z, со Kanye mm -hmm. и, и баш нели и No Church in the Wild и све тоа како уф, нојаки време многу време. Не можам само да ви опишам колку све се дашаваше наеднаш и колку се дешава инстантно работеве. Као немаше стоп. Недела за недела секат имаше нешто и од месец за месец секогаш имаше некој интересен релиз. И сите пробуваа да се го најдат својот пат. И тоа беше многу јако. Дека тоаш беше тој the moment of exploration, онака. Као, ај да видиме кај можеме да идеме и као сите ќе се инспирираме. И баш тоа е многу добро го строче, дека Jay-Z му требаше Kanye за да се врати Jay-Z имаше еден многу лош обид што имаше само една песна која што му функционираше од неговиот последен албум тогаш и The Blueprint 3. Да, има там Уранди, Стаун, таму равни стаунето Не, и, има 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 повеќе по песни, Might, ама, ама реално преварианки некој такв има. Да, има, ама Кој се секија на сите тие други песни? Не, не, песни, а, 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 тоа ти од тоа ти од многу поинак по комерцијална по кросовер на. Death of Orotion, Glugur of Milenchenia, The People Make, The People Make, Empire State of Mind Artist, Jay Z. Ед. Баш тоа се деси са бајле. Значи сакавме да збориме дека доктор Дред доби исто така награда на Гремис и се ја доби е не Jay-Z ја доби доктор Дред наградата за Global Impact Award, а, која што откако демек според нив според The People Mac, а, uh, ја има добијано The Empire State of Mind артистот. Как, поред тази по-глупа по придавка за да, за да го објаснеш Jay Z, не, более, може. не може, брат. Не може да има, брат. Понад... не може, као. Мислам дека 99% од луѓето го знаат Jay Z заради Empire State of Mind. Реално, ако правиме муа, брат. Посебно по нови генерации. По има друго, брат? <laughs> не Тоа е тај и, и, и Friends in Paris, ме разбираш, <laughs> Never catch me slipping. Uh, I'm a... Uh... Ама, као, тие за кои се други да песни Джейзи, шо кеја знаат, Blue Magic ќе кеја знаат од Джейзи, брат, као, нема да ја знаат, брат. Girls, girls, girls ќе кеја знаат, нема да ги знаат старите ствари, брат. Ей, ке збориме за Джейзи, јеме заборуна која зборевме за топ 10 листата yeah, на спорадори. Ема, муа, бе, ми е, као, најглупиот екалајт му го даваш, као, тој најочигледниот. Најочигледниот, па, па, тој ми е поентата. Ама не за мене не треба уште ништо да го фитрам за jay па да, тоа. Само кажи Джей Зи, брат, зашо им пари сте едов мајнт артист кој друг киз брат? Нью рапер jay бидејќи да, yeah. спомнав da. на Хиро. За da. мене Джей Зи е yeah. Hometown е... Хиро е Нью за тој ја лично не можам да да ја сватам неговата големина која дефинитивно. Ја ја живее, ја ужива живе во Нью и во да. Yeah. И, и така е на, со повеќето рапери. Така е со Mob Deep, така е со таквите. На пример 50 го тоа, не е многу знаеш она од него од Queens и од вакво, ама не ни го не репрезентира до толку многу. Денес веќе нема. Порано го го збори за Queens и Queensbridge и, и ги спомнува тие ствари. Има има у текстовите кај што го збори Queens. Има, ама оне оне више кросовер и звукот кој прво дремува продукција, брат. Не. Да. Да, од од самиот старт, од старт, од самиот старт, веќе имал друг пристап кон музика. продукција, нема премиер да. продукција, нема Pit Rock или факт, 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 факт. Управо си. Si. Управо си. Si. Го има спомнувано, ама онака, дека како тоа, на крајот на денот е од таму, брат, мора да носи некаква е Нью енергија. и 50 го има токму и тоа правено. Да. Ама, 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 на поинаков начин. Ама нема соработки со артисти од Нью Йорк, освен со G Unit. Он Пошту, ву... се се мрази со сите други. Со сити, da, он да, да, да. Со the game, the game е негов втор артист во G Unit. Тоа ги од LA. Нема таков, нема таков момент. Има со работки со Eminem, Obit Trice, со, со други артисти од од цела Америка, ама нема во Нью No. Кога момент. Ја дури ја дури сум сигурен дека ај можеби не Джарул, ама Фет Джо е легенда на Њујорк и луѓето и у тоа време мислам дека така и пуши биле на страната на на Фет како легенда и како времен време во играт од колку. Фет Джо има зборано сега за Финти као у 50 у тоа време како како било дека така било кошо велиш, као сите да се плашеле од 50 у тоа време дека како бил таков огромен артист, ама Нејкел со никој да се има работа, као, од никој од Нјујорк, а сагал сам своје нешто да изгради, Нејкел ни да се е бави и у цело време бил бифи. Таков бил, говнар бил на еден начин, реално. Да, да, да. Та се вратиме на Джейзи, брат. Ранди Стаун е на овој албум, Empire State of Mind, како што кажав, трета најслушан, трет нај најслушана песна е Forever Young со Мистер Хадсон, се зекјавате која, и следните да тука Бенгерис on to the next one и Death of Auto Tune. Да, DOA. Death way. of Auto Tune брат ја вади 2009 година, или 2008 да. при крајот и после 2-3 години прави full Auto Tune со работки со Kanye West, али добро. Да тоа тоа. сам да ти кажам. Тоа е тоа. Тоа сам да ти кажам дека после после овој албум Jay-Z немаше што да што да понуди реално и мислам дека и некако како... песни остана остана да бидат као легендарни се. Никој не го вели тоа. И албумот е таков кој што има многу бенгери на него. Има два бенгери, две три онака, оке, песни. Ја би рекол дека и To The next one исто така ми е вакво, па што. Многу пониско ниво на бенгер. Многу пониско ниво на бенгер. Многу пониско Ама, на пример по овој албум, ги... Фа, и нема такви стрит класици кои што имаат сите предходни. Да. И заради тоа на пример не е Jay-Z fan favorite, Туку е може би да лист фаворит, пошто ги има сите песни кои што фанови, дай хард фанови на Джейзи, ги нејкат. Па да. Има многу поголем кросовер. Може и би и само D.O.A. е единствената, бидејќи нели тоа е онака тој нас моментот, хип хоп из дет овој јаде гомна за аудотјун пошто ти пенси го прави својот у тоа време ме разбираш геров мај дек брат да. не ме знае баба ја да си пеам тука дека ние звучиме така за плевој карти за тревискот на еден начин да ама од друга страна е дека не ги брат Не е дека не ги спаки. Тоа тоа време, тоа е време малку било така. Не, не хем, не, не, не. И не ја не... тврдам дека не хејтам никого. Заради тоа Може би моето звучи ко хејт, ама я, сварно се го кажа местото од што дојам, заради тоа така реков и за Треви Скот. Разбираш? Факт е дека Треви Скот нема оставено ништо свое. Ама... А... а, ке се навратиме на тоа. Си се надам дека луѓе така нема да го интерпретираат тоа. Не е хейт, е едноставно као... А, uh, ја многу би сакал тие луѓе кои што се утолкаа бројка да влезат, да навлезат во културата и да истражат. Заради тоа постои подкаст во врат. И ми нива сега што ги спомнавме, запишете си ги нека да идете, сршнете ги, почнете да истражате, тижете да наредите, истражат, да истражате ги, да истражат, да видите колку интересни ствари има кои што се дешаваат. Посебно кога, па, кога ќе го добиете нашиот контекст, кога сме биле веќе 18-19 години, кога биле 2012 и кога се дешавале тие греми номинации, што све, знае, што све значило тоа, уште толку ќе се даде поголем контекст на на сето тоа. Ама треба да се биде љубопитен, треба да се истражи, само тоа е, ме разбираш, не треба тоа да се земе само можеш ти да го интерпретираш, се можеш да интерпретираш кој хејт. Така? Ја можам да ти кажам една единствена критика за тебе и ти да кажеш, што ми јаде гомна за ме хејт. Не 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 доаѓа од малициозно место, не доаѓа од лошо место кажано, не е за да навредиме некого. Работава е само за да потикнеме луѓе да влезат и да се приклучат уште, уште поише и да навлезат во културата мали технички проблеми. па Пандемониум радио екипа, се надам дека сте добро по Не знам што се деси. Ова ни не се нема деса на нега. Знаеш, брат... Е, сега со многу лјот, брат. Кратко интернет лет ми ток ме шит. Знаеш колку бе влезе у епизода, знаеш колку ми беше убаво, брат, сега. После ке те гушне в се ти кажувам, толку ми беше убаво. Као онака, вака, вака, со ваква енергија, со волку слеано, неаме Може би едно од најдобрите епизоди до сега што сум ги имал, ја лично искрено ти кажам, као онака ко, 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 хост на, на, на радиово и на подкастов, ово ми беше едно од омилените епизоди до сега што сум ги имал, и мораше камерава да не се исклучи, и се река шо ја примети, пошто немаше да сними до крај, и ќе се одјавевме, ќе направевме чао на камерата, и све тоа, онака не камера, али, дечки, и во рез, а... Што се не си снабат? Не знам, ке ви ставиме Subway Surfers, онака, некој видевце ке, ке ставиме. Вау, <laughs> леле, лет да скетча брег, бе, брат. Предходната недела имавме исто такви подешкоди, глупости. Сеја камерата прекина да ни снима. Добро, добри сме, сто епизоди истеравме, не из истеравме без грешка и без пропуст, ама истеравме со само добро и сега се дешаваат овие ствари. Толку да тлабо го се влегав му војата, че не ни погледнав на камерата. И сега кога ја погледнав и два вага во глеам. Е, тука сме ќе се оправиме, следен пат спрямаме нешто друго, еден друг фичер што ќе биде уште боле за трајчека и што трајчека може да гледа што гледам ја и вакви деке моменти да гледаме, да идеме не за албуми и да гледаме некој бројки ќе биде уште полесно. Извини што те брат, ама мислам дека зборевме за хейтот, ама мислам дека добро го го строчи тоа и дека Да, ја би добро... сакал стварно само на онака се, не дека сме ние некоја религиозна структура овде каде што конвертираме луѓе, ако можеме да ве натераме да бидете хип фанови, тоа е нашиот најголем успех у сето ова. Као ние сме овде да ве направиме да, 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 сагате културата и музиката за тоа што е, вистински е, и за тоа што ние имаме голем дел од нашите животи посветено на тоа. И имаме посветено многу и заради тоа можеме, например, да се дозволиме и заради тоа сакаме, бидејќи ова е нашиот начин за да се врати некако назад кон културата. Со тоа што ова е мојот единствен дар, кој што така е професионален диджей, кој што ја негова музика во многу време, веќе долго време. Ама... кети ти ебам и технички проблеми и све врат се, напнав, многу се да. и, и, и така сме при крај, добри сме, значи таман си е се. Пај. предпоставам дека некој 40 минути футич палат онако, <laughs> кадеш? Ке слушате само аудио, јеби га, на YouTube или на Spotify <laughs> дојата? Уу, дефинитивно. Не е дека и нема, камер... не е дека нема батерија камерата. Не знам кој е прв само од себе, себе си има прекинато. Аха. Не знам што си има десно. а има уште саат и кусор за снимање. Имаше 2 саати и 20 минути, што значи дека има снимено саат и 20 минути. Може би само некој 15 минути фал. Добро, може би да. Дај баш. Иншалла. Тоа ме тоа нака вика the white boy when he says <laughs> 네, иншалла. Дека не ти паѓа морало од сега, супер. Не, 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 никако, никако, никако. Добри, добри сме епизодава, ептен. Но ми се свиѓа и ти кажам најискрено. Но убав епизода, многу во муабет, бидејќи дозволивме и имавме некој некој зацртано онака што сакаме да збориме. И зашто сакаме да збориме, Гремис беше едно од нив. И мислам дека и веќе нема ни смисла да се вратиме назад во во наградиве бидејќи си тие другите не ни толку многу интересираат, најглавно беше да се збори за Best Best Rap Album и за таа и, и, и за тој апсетона тој и и тој стрик на Killer Mike што го зеде со три Греми номинации. И мислам дека го погрефме тоа има некои R&B изданија, знам дека си за за би R&B албум Викторија Моне со нејзиниот албум што никад го неам слушаното и не ни знаев што е тоа а, до, до моментот дури не победи така да има и некои таму ама нема да се задржам може би, може би во секцијата за, за латин мюзик и за урбан музик. не го заборавивме, Джей Кол мислам дека е прво грим да. ако не се лажам Джей Джей Кол исто така за All My Life да, без мелодија, рап перформанс, заслужено. Заслужено, од сите да тие песни као, ме... да. За мене ова, ова беше најдобрата номинација поврзана со хип-хоп, бидејќи веќе најлеџит. All My Life, City on Top of the World, Burna Boy 21 Savage, Attention од Doja Cat, Spin Bout реки, Drake 21 Savage и Low от Сиза. Така да, ова да. за мене беше и добри номинации и заслужен победник. Ок, фер. Ова се сите тие песни може да ти се најдат на Vibe Playlist, ако веќе и не, не се, ти ногијам, се најдат, да. да, да. Тоа само да ти кажам. Така да следна година греме номинација од на од на Дарко плейлиста да може oh, да, да, ги извади. Треба. Реално. Прогресив R&B албум зема си за шо Топ. Okay. Не, мислам и дека и требаше. Мислам дека како единствениот албум кој што од R&B светот има направено такви таков кратер а, со такви бројки со со сето тоа што го постигна за TDI на еден начин да ги врати бидејќи единственото нешто кое што го движи моментално TDI е Сиза иако пет години ја држаа у затвори не дава да вадат музика. А, и единствената точка моментално која што се дешава, с ќе најави нов албум од ТДИ, ТДИ извади листа на албуми кои што ќе ги вадат, меѓу кои се вели дека има и компилационен Блек, она, а, компилационен ТДИ албум, што не значи не се серили дека ќе е Блек Хипи, туку значи дека ја као... Пошто реално ТДИ има и многу стендинс такви, као Лук Скайуокер, некои има такви закари, макари ги има многу, Ама од друга страна го има сер, има има и други моменти кои што онака се интересни за ти и ќе видиме што ќе добиеме. Ама добро е си за што победи. Добар добар момент е бидејќи имаш успешна година и требаше да се убаво беше да се да се дае онака само да се да се зацврсти уште тоа и со греми номинација бидејќи пет години и тие сите проблеми со лейбелот што ги имаше онака уште еден показател дека како I'm doing the right thing, као, не, не, не треба да ме држите у, у да ми ја држите музиката онака хостечи да не ми ја дават. Друго нешто од од Афро од Афро светот што се не, деси. ,ですね... Немаше немаше победи без Global Music Album. Зема некој артист Шакт, искрено не знам кој е, таму беше, таму беа номинирани бар на да Давидо. Не зема, ок, мислам дека ништо не ми значи. Без Global Music Performance исто така беа номинирани бар на да Давидо. Не зема некој чудни имиња, не ни ги знам брат, најверојатно овој епте на Global Global. Мислам дека Афро овој нови Афро Fusion не спаѓа таму али од друга страна па може би спаѓа таму тоа што јас го слушам, значи дека треба да има посебна да. категорија или нешто такво. Имаше Best African Music Performance, тоа беше да речеме со пет синглови од од мојот свет, победи песната Water од Тайла, е на релативно нова песна која доби многу голем комерцијален успех, па и ремикс од да, Travis и да и е да речеме таков комерцијален кросовер афро звук, не е ни од традиционален афро фюжн пушен дека е некој побрзан ама пијано, ама не е ни тоа. Али, оке, фернес нема појма, не се ни замарам толку. Без реги албум, традиционално Марли Фамилијата зима Секој година. Да, реги албум, да, да. што многу лошо, ама и многу чудни номинации. Ако збориме за хип хоп дека нема допирна точка за реги уште помалку, така да не е ни да. битната, не е ни битната та та, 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 та категорија. Ама па заради тоа на пример твојот микс ќе биде добра ствар. Па брат, не е дека ќе се селектира, ќе има кој да ги селектира тие песни и да ги да на дае најдоброто. 15-25 тим правиме муавет, ме разбираш, ама пак да ги селектираш од сите тие кои што се available за последните 2-3 години ќе биде добра ствар. Не е дека јас сум толку тептин, ама имам поише осет. Ако да, сакаш. Ама са... и лесно ти е да се вратиш брат. Ги имаш пак артистите по асоциација, други да, веќе ги најдеш. Точно, точно. Знам прилика што се дешава. овие албуми тука никаде не се ни слушаат ни вртат ни ништа. Али тоа е тоа, нема везе. Добро е што постои уште е албум категорија и се надам дека ќе продолжи да постои. Да. Yep. Бидејќи региото како регија долги години веќе во позадина, позадина на целата музика. Има големо влијание на целата музика која слушаме денес и до ден денес има влијание на одредена продукција или одредени моменти или одредени артисти кои доаѓаат од Јамајка, ама конкретно како регија музика кој збориме више. Да. Поише од 10 години е позадина. Влабоко во позадина. Длабоко во позадина. Добро. Нормално е. Значи, тоа се циклуси кои што, мислам дека и секој жанр ги ги, ги добива, мислам дека веќе на пример како а, uh, конкретно на пример рок музика е повлечена во во позадина барем и my eyes, барем до некаде до 2005 6 уште се дешаваа ствари поп музика да уште примарно беше пак револвираше и околу Аврил Лавин, Грин Дей, и некои такви моменти и за после тоа ептено нека поп музика стана тоа што е денес и беше многу по кон хип хоп него кон било што друго и мислам дека и тоа е нормално е мислам дека секој секој, секој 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 жанр си има таков циклус Зали со реално регето е такво нешто кое што поише е легаси бейс онака како по од еден остров и има една своја мисија така да кај да ќе се врати ќе има еден момент каде што луѓе ќе сакаат да се вратат на тоа и пак има некој ресерџенс некои артисти така да не се не се плашам за тоа дека ќе изгине некаков жарта ги од од жанрот дефинитивно ева ластин апсолутно апсолутно освен тоа а, освен освен греми номинациите Нешто заборавивме што не што спомнавме. Да најавиш што ќе збориме една епизода бар кратко и продолжуваме со, и со ми се одјавуваме и продолжуваме се на намерала пак. Се надам со ваков добар муавет. Дефинитивно. Не да лава, а фактички на денот кога ќе го гледате вие тоа е утре, среда, а веќе ќе е официјално Дила Дей. Денот на Джей Дила, а, еден од најинтересните Uh, и најкарактеристичните продуценти на хип хоп музика кои што потекнува од Детройт кои што има онака а, uh, кои што кажа Дарко за реги музика ја би го рекол тоа и за everlasting ефект на и дупка останува во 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 својата во хип хоп музиката во спектарот на на на, на хип хопот uh, е многу интересен карактеристичен човек кој што има природно загинато uh, за заради автоимуна болест која што немала лек и носи има своја остојана ос, својот марк а uh, бидејќи во Детройт сцената, а после тоа и во, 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 во главната сцена, онака не сваква, немал огромен комерцијален успех, бил многу битен за целата култура, многу луѓе се инспирирани од него и а, има оставено свој трак онака, во, во, начин на семплување ствари, во начин на користење на опремата која што била, која што ја имал, а, битовите кои што ги правил, артистите со кои што се работуел, целиот мувмент кој што го има исток така креирано со со некои негови блиски соработници. А, и е многу интересен дел кој што онака мислам дека и недоволно се збори. А, и би би збореле накратко, кратко Би збореле за за Джей Дил и за неговото значење во во хипхопот бидејќи мене ми е многу драг, а сум многу адам на Джей Дила фан и онака би сакал да додадам да почет. почит. Требаше тоа да се доцени неделава заради одредени ствари заради нормално и заради греми номинациите кои што ќе немаше не да бидат по по, по релевантни следна недела, онака луѓе веќе ќе имаат заборавено за тоа. А сакав можевме да го преместиме дека на крајот на денот а, Дила Дей се префрла и во Дила Манс, февруари тој Блек Монт и, а... oh, Black Friday Month и Блек о, Black Friday Month, леле, Black History Month. Извине, <laughs> крај добро. То cancel, трајче cancel. А, Black History Month и исто така и Дила Дей, а, 8 февруари е дента кога а, uh, кога искаче неговиот легендарен, тоест не, е кога, кога се раѓа, 10. февруари е кога починува и, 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 го, и го вади неговиот албум Донатс, uh, така да следна недела би, би спомнал само нешто однака чисто за одаваме на почет, бидејќи мислам дека и предходните години никогаш неаме неаме зборено, неаме зборено за Джей Дила, така да мислам дека е време однака да имаме еден краток сегмент, може би 20-30 минути, каде што однака ќе навлеземе малце во во тој дел бидејќи интересен покет кој што се дешал во 2000 години а кој што е исто така врзан малце за Детројт, малце е врзан со со Questlove, малце е врзан со The Soulquarians movement а, и вот овде се допира до артисти како Ерика Баду, Common, Slum Village, Анджело и така интересна група ниш луѓе артисти кои што се уште се многу сакани и многу вреднувани од многу голема група на луѓе а, uh, ги држат онака near and dear, uh, но е музика која што е онака uh, далечна од, па дури и тоа што се дешавало во, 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 во тоа време. Исто така е голема и голем, голем инфлуенс и за многу легендарни продуценти, меѓу кои Кања Уест, кој што баш пред неколку години има зборено за Дила, а, uh, Дрейк, кој што има зборено за uh, за J и дека сака да снима на J Dilla бит, И се надам дека тоа ќе се деси, бидејќи знам дека има бит, како Мадукс, која што е мајката во ствари на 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 Джей Дила, која што го има неговиот естейт, има цел волт каде што се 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 ги има сите негови бит, битови кои што ставаат битови на артисти кои што бараат и преку прокси, преку Кање, Моуз има добиено бит, а, што е, е прилично тешка работа за да се добие и мислам дека треба да се искористи тоа и многу би било интересно бидејќи знаејќи како звучеше Сендра Роуз, која што е на DJ Premier Beat можам да замислам онака нешто помеко нешто кај што може да подпевне нешто мислам дека многу ќе биде добро дека Дрейк е студент на играта и Дрейк многу сака играта у која што е како Дрейк е фан на хип хоп преце а, и многу луѓе него сваќаат тоа како стварно фан фан на хип хопе и баш исто така е еден од муабетите за што се за вчера на на, на дискордот дека код исто така Дрейк многу луѓе забораваат дека е авиден авиден фан на хип-хоп, не е само онака туку така и мислам дека можеме да да допреме до тие сите точки ако збориме за Джей Дила. И мислам дека ќе биде добар мувет. Може би малце ќе биде онака brace yourselves, ќе биде онака со информации, со со ствари кои што ќе се ќе се спомнат овде. Ама мислам дека е добро и интересно да се чуе бидејќи е таква е енигма у хип-хоп музиката која што си била своја посебна и треба да се даде на тоа. Заради тоа сме овде и мислам дека ќе ке ќе го направиме тоа. Може, тоа е тоа. Се гледаме сте на недела. Се надавам без технички проблеми, се надам дека... Не знам што ќе направиме сега за видео, искрено. Може би ќе ставиме некоја слика, стварно може би ќе ви ставам сабо и сърфер сонака. Да ви врати, може би тоа, ќе ви го задржи вниманието. Али <laughs> како и да е, дечки, фала ви што, што останавте со нас до крај и се гледаме во 106 епизод след на недела. Поздрав! Чао, чао! Чао!